Добро утро. Почитуван министер за економија господин Крешник Бектеши. Почитуван заменик министер за земјоделство, шумарство и водостопанство господин Абдулчукюр Ебедини. Почитувана господја Джери Дибел, представник на канцеларијата на USAID во Република Северна Македонија. Почитувани представници на бизнис секторот, медиуми, почитувани гости. Добре дојдовте на конференцијата Private Sector Engagement или партнерство со приватниот сектор, со која практично завршува проектот на USAID за развој на деловниот екосистем, а чија што главна цел беше трансформирање и подобрување на конкурентноста на микро, малите и средни предпријатија во нашата земја. Пристапот кон остварување на оваа цел се одвиваше преку остварување на 3 конкретни цели, и тоа: подобрување на услугите на организациите за деловна поддршка на овие компании, подобрување на нивниот пристап до финансии и иницирање на инвестиции во водечки фирми во развој на синџирите за снабдување и креирање нова работна сила. Проектот е финансиран од Американската агенција за меѓународен развој USAID во нашата земја, која годинава слави 30 годишен јубилеј во Република Северна Македонија, а е имплементиран преку Palladium International. За почеток го повикувам министерот Крешник Бектеши да ја отвори конференцијата. Ова е ресор со кој што практично стартуваше овој проект во 2017 година. Повелете, министер Бектеши. Благодарам. Dear Ms. Jerry Dybel, USAID country representative of the Republic of North Macedonia, dear colleague, Deputy Minister of Agriculture, dear participants, ladies and gentlemen. The Ministry of Economy has always recognized USAID as one of the main donors that have proven their support in providing assistance to fulfill our priorities and our way to developed functional economy. The USAID projects have an impact on the domestic economy with sustainability and on multiplier effect, which help us on the way to our self-sustainability. This assistance reached almost every department at the Ministry of Economy for these last years. Since its inception, the USAID Business Ecosystem Development Project has had the Ministry of Economy as a full strategic partner. The cooperation was based on the sharing of information as well as the promotion of the private sector development approach, that is, partnership with the private sector through the programs of the Ministry of Economy which are implemented. The support programs were promoted through the network of BEP partners, where financial consultants who were supported by the project played a significant role in their success while informing a wider target group within North Macedonia. In addition, the measures for support of the development of supply chains was developed in close cooperation with the project, modeling it after the PSE approach. Prepared in 2020, due to the problems with the pandemics, this year we had the opportunity to implement it for the first time. We are waiting for the results and we hope for success in order to be able to continue it further. At the same time, the Ministry was the promoter and led the process for making changes that were supposed to be stipulated in the company law in the direction of introducing the convertible loan as an instrument that should facilitate access to risk capital for the startup companies. With the aim of ensuring accelerated, sustainable, and inclusive economic growth, as one of the strategic priorities of the Republic of North Macedonia, the Ministry of Economy, with a series of incentive measures within its competencies, impacts the improvement and facilitation of the investment climate and the internationalization of businesses, as well as the encouraging of the private initiative and investments. As one of the measures which encourages the possibility of a new approach to financing by individuals in the small and medium-sized enterprises
founded by one person, I would single out the last amendment to the trade law, which entered into force on April 29th, 2022. With this amendment to the law, adopted at the initiative of the Association of the Startup Community of the Republic of North Macedonia, Startup Macedonia, in Skopje, the application of the convertible loan in limited liability companies founded by one person has been expanded, and regulatory mechanisms have been introduced for the manner of implementation of the appropriate procedure for investments. The entry into force of this amendment to the law enabled elimination of the legal barriers to investments by wealthy individuals, the so-called business angels, who invest their personal wealth in startup companies. In essence, they invest their money in several startup companies and in turn acquire capital in them. By expanding the application of the convertible loan, it is possible for investors to decide whether in the future they want to have a share in the trading company, as they could realistically assess the value of the company. As it was pointed to us, the investment of the business angels starts in the initial stages of the trading company. It is difficult to make a choice as to whether it is wise to immediately take a share and enter into ownership structure. Subsequently, the trade law offers the possibility that the investment in the form of a loan can be transformed into a stake in the company no later than the end of the third year from signing of the agreement for loan, as otherwise it would be treated as ordinary loan. In such manner, with this amendment to the law, I believe that the awareness of the existence of various financing instruments available for small businesses will increase, which would also lead to increase in the use of non-banking financing. That is, the knowledge will be expanded about the availability of the possibility for the application of the convertible loan instrument as an alternative to the bank credit. So in general, the cooperation between USAID and North Macedonia, specifically with the Ministry of Economy, it continues to work in a wise way, in a strong way based on the continuous of the cooperation, facing the energy crisis, the economic crisis overall. Yesterday, we had the chance to pass the new law on energy, many reforms, bylaws, regulations, so that we can promote and manage the energy crisis the way that EU and US as developed countries are doing. Therefore, North Macedonia, it's up to date with all of these regulations, with the help of USAID, also in strategic sectors, especially when it comes to the increase of the security, the diversification of the sources of supply, with the only aim that the small, medium enterprises in North Macedonia can be and continue to be competitive, not only in the region, but in other levels as well. Therefore, thank you very much for the continuous support. We are more than happy to work closely with USAID, with other donors, and having in mind this, the Ministry of Economy and the government overall always would be a strong partner to USAID and to the US citizens who through USAID are helping us to make these reforms. Thank you very much. Благодарам многу, господин Бектеши. Го повикувам господин Абдулшукюр Ебедини, заменик министер за земјоделство, шумарство и водостопанство, ресор со кој проектот имаше одлична соработка во изминатите 5 години. Повелете, господин Ебедини. Почитуван министер за економија Кришник Бектеши, Индеруар Кришник, почитуван представник на USAID во Северна Македонија Джери Дайбл, почитуван директор на проектот на USAID за развој на деловниот екосистем Дејан Јаневски,
почитувани представници на бизнис заедницата, на невладиниот сектор, институциите, представници на медиумите и сите присутни. Чест ми е да ве поздравам во овој свечен настан и на вистина големо е задоволство да се биде дел од една разнолика група на домашни и меѓународни експерти од најразлични области, меѓу кои голем дел од земјоделско-економскиот сектор. Сметам дека ваквите настани се случуваат во вистинско време, во момент кога во светот веќе известно време се случуваат тектонски економски промени. А производството и квалитетот на храната се меѓу топ темите која засегаат светската популација. За жал, повторно на светот му се случува нова криза после ковид пандемија. И повторно на најтежок начин сфаќаме колку е значен земјоделскиот сектор. Глобалната криза со храна го става земјоделскиот сектор на врвот на приоритетите на сите светски влади. Бидејќи глобалната криза бара глобален одговор. Јасно е дека ни треба солидарност, заеднички акции, зајакната соработка и унифицирани глобални решенија. Се надевам дека заедно со бизнис заедницата ќе продолжиме заеднички да изнаоѓаме стратешки и долгорочни решенија кои ќе успеат да го излечат максималниот потенцијал на оваа гранка. Ние пак, како надлежно министерство, имаме обврска да креираме политики и мерки врз основа на вакви темелни и сеопфатни дискусии и се обидуваме што повеќе да ја шириме ова соработка со сите засегнати чинители. Би сакал да упатам и посебно благодарам до организаторите на овој настан, со работниците од проектот на USAID за развој на деловниот екосистем со кој веќе повеќе години дискутираме и работиме на теми кои се важни за зголемувањето на продуктивноста и квалитетот во земјоделското производство. Соработката започна уште со нашето инвестирање во заедничкиот развоен фонд на USAID, преку кој земјоделските производи и банките користат договори за споделување на ризикот, што пак резултира со поефикасно мобилизирање на локалниот приватен капитал во земјоделскиот сектор, кој во други услови многу потешко стигнува до вакви извори на капиталните средства. Веќе неколку години водиме интензивни дискусии со кои ќе се најде начин како субвенциите на вистина да го поттикнат овие производители кои имат потенцијал да произведат квалитетен земјоделски производ во количини кои ќе ги задоволат барањето на пазарот. Водени од успехот, соработката и интересот кој го покажа земјоделците, продолжиме да креираме нови политики и да носиме важни одлуки, кои целосно ќе го реконструират целиот сектор. Затоа во оваа прилика ми е чест да го споделам со вас новиот начин или модел на субвенционирањето на нашиот сектор, по пример на развиените европски држави. Светската криза е обезбедност со храна, не поттикна сите да размислуваме дали навистина има стратегија за производство и како да ја понудиме правилната поддршка. Северна Македонија веќе од ова година започнува со примена на европскиот decouplling модел, кој представува прогресивна ЕУ политика. Го напуштаме стариот модел на субвенционирањето, според обработка на површина, без земјоделците да прикажат дали оствариле производство и колку. Сега фокусот го ставаме
на произведена количина, при што целокупното производство мора да биде продадено во домашните капацитети. Со ваква контрола, дали и каде е предадена, да биде предадена во домашните капацитети. Се стават во систем сите и производители и трговци, откупувачи и преработувачи, со што се намалува протокот на готовинско плаќање и сива економија. Се зголемува обемот на контрола, се овозможува брза исплата и се постигнува крајна цел да се зголемува домашна храна, повеќе домашна храна. Новиот модел на субвенцирање цели кон градење на стратешки пристап за поттикнување на економскиот раст и зголемување на продуктивноста во земјата, преку градење на долгорочна сигурност во однос на обезбедување на храна и модернизирање на земјоделскиот сектор, во функција на зголемување на продуктивноста како еден од 4 приоритети на рамката на развој 2030. Во моментот, исто така заедно со проектот, работиме на финализирање на уште една развојна мерка за стратешка подршка на земјоделскиот сектор, и тоа мерката 125, која е веќе планирана да влезе во новата национална стратегија за развој на земјоделството и руралниот развој. Ова мерка исто така е позитивен пример, кој веќе се применува во развиените европски држави. Општата цел е да се поттикне развојот на вредностите синџири и соработка меѓу земјоделците и преработувачите, да се подигне нивото на иновации во земјоделскиот и прехранбениот сектор, односно конкурентност на производителите преку новиот подобро интегрирање во земјоделскиот и прехранбениот сектор. До сега успешно ги завршивме сите консултации со приватниот сектор и до крајот на ова година ќе знаеме како точно ќе се позиционират условите во текот на идната година. Во линија се конкретни условни и потребни на нашите производители. Како Министерство имаме прилика од зголемо и стабилно земјоделско производство. Сега можеби повеќе од кога било. Затоа на вистина ја ценам ова соработка со приватниот сектор, академијата, институциите и целата експертска фела која придонесува земјоделскиот сектор да напредува и да ги следи светските текови. Веќе сите сме свесни дека е неопходна засилената примена на знаење и нови модерни технологии. На сите економски форуми, растот на земјоделскиот сектор е нотиран како еден од главните услови за подобрување на економијата и заштитата на земјоделското производство. Зголемување на приносите, намалувањето на трошоците и исто време заштита на ресурсите и енергијата, а се она на кое мораме да се насочиме стратешкиот развој на земјоделскиот сектор. Ви благодарам за вниманието и се надевам на поуспешни соработки во иднината. Благодарам, господин Ебедини. Проектот е финансиран од Американската агенција за меѓународен развој USAID во Република Северна Македонија, која годинава слави 3 децении присуство во нашата земја. Имаме чест и задоволство што денеска на отварањето на оваа конференција со нас е господја Джери Дибл, представник на канцеларијата на USAID во нашата земја. Повелете, господја Дибл. Good morning, everyone. Good morning, Minister Bekteshi and Deputy Minister Abedini. Thank you for being with us today. It is a great pleasure to be here to open this private sector engagement conference with all of you. You have committed yourselves to endorsing new initiatives and ways to collaborate to build a resilient and sustainable economy, which is imperative for the country's future, firmly rooted in a Euro-Atlantic partnership. Over the past 5 years, we have worked with you to increase the competitiveness of companies through several integrated work streams, jointly developing and investing in market-based solutions
that build a more solid foundation for a resilient economy. We have partnered with business associations and chambers of commerce to boost their development and help over 3,800 member companies access new markets, find a qualified workforce, and develop new services. Through these partnerships, we help the associations build trust among their constituencies, strengthen their position as key players in a thriving economy, and doubled their membership, significantly contributing to their sustainability. Together, we have supported a network of financial facilitators and financial institutions that assisted over 1,300 companies to access financing and invest $110 million in their growth. Simultaneously, we have helped these businesses keep the doors open and the lights on during the unprecedented challenges of the COVID-19 pandemic, and while feeling the economic strain resulting from Russia's unprovoked and illegal invasion of Ukraine. These global challenges are crippling economies around the world, emphasizing that no one country is immune to the impacts. This calls for redoubled efforts in our core principle of partnership. Whether you are a member of the government, a business, a chamber of commerce, or an individual producer, you know that our success is rooted in our ability to collaborate, to co-invest in supply chains, to scale up innovative practices and effective market-based solutions, and to minimize actions and policies that undermine a strong economy. That is why the U.S. government will continue to invest in North Macedonia's economic growth and seek more ways we can support the private sector as an essential partner in raising living standards and driving long-term sustainable development. The private sector plays a critical role in improving the lives of people and communities. It helps finance development by building local markets that connect local savings with investment opportunities. The private sector has the knowledge, experience, and resources to match the complexity of challenges that North Macedonia faces. We have seen these successes through the work of the Business Ecosystem Project, which has implemented private sector engagement initiatives that leverage $13 million from companies geared towards the development at 344 micro, small, and medium enterprises and individual farmers, greatly improving productivity in their supply chains. Our partner ministries have introduced measures modeled on our own private sector engagement activities into their programs as well. I would like to take this opportunity to recognize the Minister of Economy and the Ministry of Agriculture, along with all of their team members, for embracing the private sector engagement concept and integrating it into government measures to improve and amplify the return on investment of the country's assistance programs. Finally, I want to acknowledge the leadership and forward thinking of the Business Ecosystem Project team, Dan, and Marga, my colleague at USAID, as well as our other partners in this collaboration. The project team and Marga led USAID to engage in the private sector in a brand new way in North Macedonia and has set a course for the future of our work in the country. It takes immense dedication and impressive effort to build trust and to implement new ways of doing business. All I can say is job well done. Congratulations to all of you, and I hope that all of us work together to be able to move this initiative further and involve more companies and their suppliers for the benefit of all. Thank you very much. Благодарам многу на господја Дајбл и во оваа прилика би сакала да ја извинам и нејзе и министерот и заменик министерот кои што заради неопходни обврски мора да заминат. Така што ви благодарам многу на денешното присуство, а ние продолжуваме. Познат како БЕП во изминатите 5 години не само што ги оствари, туку ги надмина зацртаните цели. Директна работа со 14 организации за деловна поддршка на микро, мали и средни предпријатија.
поддршка на над 5600 компании, иницирани инвестиции во партнерство со приватниот сектор од речиси 13 милиони долари. Ова се само дел од достигнувањата на тимот на овој проект, за кој денес со нас во детали ќе ги сподели господинот Дејан Јаневски, директор на проектот за развој на деловниот екосистем. Господин Јаневски, повелете. Добро, работи. Почитувани дами и господа, почитувани гости, пријатели, партнери, добро дојдовте. Пред се би сакал да ви заблагодарам што одвоивте време да се дружите денес на овој настан кој што е 2 во 1. Прво е завршен настан едно 5-годишно патешествие кој што го почнавме дамнешно 2017 година. Па ќе зборуваме малку за резултатите постигнати, за тоа што функционираше, тоа што не функционираше, тоа што сработивме, тоа што остана да се сработи. Истовремено и мислам дека побитно е можност да продискутираме за еден за нас понов настан во пристап на поддршката на економски раст и развој. Јас се немам многу време, ќе гледаме и филмчиња, така да ќе зборувам брзо. Преведувачите, good luck. Овака. Кликерот. Проектот оригинално 4 годишен, заврши со 5 години екстензија. Како што кажа и самата Верица, значи целта на проектот беше да се трансформира екосистемот во кој што функционираат микромалите и средни предпријатија, работејќи во 3 области на работа, би рекол, ние ги викавме специфични цели. Тоа е подобрување на услугите кои што ги добиваат фирмите преку нивните представници, а тоа се оние деловни издруженија, односно сите оние организации кои го представуваат бизнисот, асоциации, комори и така натаму. Тоа помогнато со олеснет пристап до финансии, на крај би рекол зачинето со овој експеримент за кој што ќе збориме private sector engagement. Тоа беше некој наш рецепт. Целите беа многу конкретни, 5750 нови работни места, над 15% пораст во просекот на годишните приходи на компаниите со кои што соработувавме, со напомена дека овие бројки треба да бидат потврдени од Централен регистар. Сега, реков, ќе зборувам малку и за некои лекции што сме ги научили, некои заклучоци. Сметам дека една од причините зашто проектот беше успешен е што, и покрај тоа што работевме од 3 посебни области, ни една област не функционираше самостојно, хоризонтално, затворена во некој силос. Имавме некоја матрична поставеност, каде што секој со секого соработуваше и тука се појавува многу можности и иницијативи. Имаш она што се вика на англиски cross-fertilization. И сметам дека тоа е една од причините битна кога се работи на проекти кои што се воспоставува од стратешко гледно ниво. Друга причина за која што исто така сметам дека е многу битна, зашто бевме успешни, потекнува од самиот донатор, за кој што му заблагодарувам на донаторот, а тоа е неговото инсистирање на CLA. Collaborate, Learn, Adapt, или како што во превод значи соработувај, учи, адаптирај се. Ова практично значи дека ниеден проект не е напишан во камен и дека нашата работа е да ги следиме условите на терен, да држиме што се вика увото блиску до патот, мислам ќе се преведе на англиски подобро на македонски што звучи, али да бидеме информирани и да бидеме спремни да се адаптираме и тоа донаторот го возможува. Свесни сме, посебно последниве 3 години, колку брзо можат да се сменат условите кои влијаат во екосистемот, така да сметам дека флексибилноста на донаторот во овој дел беше исто така многу битна за нашиот успех. Сега, кога веќе зборуваме за условите, да ги напоменам само контекстот, кога започна 2017, ова беше контекстот под кој што беше напишан проектот. Дел од овие работи се се уште факти. 99,8% од економијата е се уште микро, мали и средни предпријатија, они се најголемите работодавачи. Продуктивноста е се уште над европско ниво, но не сум сигурен дека 80% над европско ниво. Чинам дека странските директни инвестиции малце ги подигнаа нивото на продуктивност.
Сега последните 3 булети сметам дека се имаат променето од времето кога го започнаме проектот и денес. Сметам дека пазарот на финансиски услуги е малце облагороднет, има некои нови иницијативи, има интересни иницијативи во делот на стартап капитал, венчур капитал и така натаму и така натаму. Мислам дека и банките се малце можеби по-секторски фокусирани, а знам дека овие последниве две, знам дека има многу подржливи деловни здруженија кои даваат соодветни и квалитетни услуги за кои што нивните членки плаќаат. И сега кога сме кај деловните здруженија, јас би почнал со првата област на работа, првиот објектив, а тоа е помош на деловните здруженија да создадат и спроведат квалитетни услуги. Идејата на проектот беше тука, помагајќи на здружение да даде квалитетна услуга, индиректно и директно се поддржуваат нивните членки, тоа се компаниите. Значи, некој мултиплицирачки ефект или некоја, да речам, ефикасност во спроведување на проектот. Ова го направивме во две рунди на грантови, дадени на 13 грантови на 14 грантисти, тоа затоа што 20 грантисти беа во една иста програма, каде што фокусот на работата беше во две насоки. Едната е градење на интерните капацитети на деловните здруженија да можат да спроведат квалитетни услуги, а второто е еден вид на соработка и менторирање каде заеднички изградевме некои услуги кои што се квалитетни и соодветни и барани од страна на нивните членки. Нормално и тука експериментиравме како што експериментиравме низ цел проект, па втората рунда не беше грант, него беше нешто што се вика плаќање на учинок или pay for performance, pay for results модел. Сега како изгледа pay for performance грант за поддршка на деловно здружение, просто ќе кажам, доколку здружението рекло ќе привлече 10 членки, во моментот кој ќе донесе пристапниците подпишани од членките, ние ќе дадеме некоја награда. Доколку рече ќе обучи 5 нивни членки, каде што 5 членки ќе кофинансираат во обуката, тогаш и ние ги кофинансираме истите средства, ги ставаме во тоа купче, со цел да може обуката да се реализира. За тоа ќе збораме малку покасно за Pay for Performance. Конечно, еден од успесите на самиот проект кој што потекнува од оваа област на работа именно е фактот што ние имавме задача да работиме со локална организација која што избравме на тендер и со истата заедно да учиме, да ја менторираме, да ги изградиме капацитетите да може да спроведе оваква програма без потреба на голем проект како што е нашиот. Тој избор падна на SDC, значи Strategic Development Consulting или консалтинг за стратешки развој, компанија која што мислам дека денес може да се пофали дека директно потпиша договор со USAID и ќе тера уште една рунда од овакви грантови, што не значи дека заврши учењето, затоа што нели lifelong learning условите се менуваат. Така да сметам дека во овој дел бевме исто успешни. Сега 14 грантисти, 2 рунди на грантови, премногу активности да се зборува за сите. Нешто нафрлано тука, значи доле лево можете да видите обуки за менеджмент и маркетинг, кај што ги градевме интернетни капацитет за управување со организацијата, но и за позиционирање на организацијата на пазарот. Туку у средина овие убави лица се кога сите заедно се учевме како да дигитализираме состанок, настан и така натаму, сите учевме кои се алатките усред ковид да направиме овакво нешто. И конечно десно се нешто што продукти кои што остануваат во наследство. Имаме еден приречник за организација на настани, било каков тип на настани, од B2B настани, обуки, конференции како што се овие чекор по чекор, нешто што може било кое друго здружение да го користи. И истовремено нешто што сметам ја дека е битно, истртан пат кој треба да се изоди, да се верифицира обука во Центар за образование за возрастни. Имено, поради оваа активност, ние денес во Македонија имаме нешто што се вика logistical clerk или логистички техничар, по барање на транспортерите, програма која промовираше и ја имплементираше Макам Транс. Имаме нешто што дефинитивно е сега актуелно, нешто што се вика инсталатор на соларни колектори, што претходно го немаше.
програма која што ја верификуваше и имплементира Solar Macedonia. Јас знам дека дури и сега има толку голем интерес што не можат ни да остварат затоа што нема обучувачи, обучувачите се на терен, монтираат фотоволтаици. Во однос на резултатите нема да се задржува многу. 151 процес кај гарантистите подобрени, 89 услуги нови дадени, над 1100 нови членки, од прилike од 100% пораст кај членството во просек на организациите. На крајот, во однос на резултатите на ниво на импакт, само ќе кажам дека 74% од работните места отворени во компаниите со кои што соработувавме подокнуваат од оваа област. Толку. Во однос на лекции научени, можам да кажам дека плурализмот во организација на деловниот, да речем на бизнисот, стартуваше уште со самиот почеток наш, односно со самата независност, и за многу мала економија имаме побајање голем број на организации и издруженија, што не значи дека сите они немаат своја улога во секторот и подсекторот во кој што функционираат. Сепак факт е дека ни една не може да обстане само од чланарина. Значи мора да развива услуги, мора тие услуги да бидат наплатени. Второ, организации кои што даваат услуги кои што се законска обврска на самите компании членки имаат малку полесен пат кон одржливоста, за разлика од другите, што не значи дека и тие не се квалитетни, така да треба да се внимава и да се анализира при одлучување кои здруженија ќе идат со pay for performance, плаќање на учинок, од кои ќе идат со грант. Затоа што во тој случај може да испуштите некоја шанса. Имено, ние сме флексибилни, рековме флексибилноста еден lessons learned, кажав 2 рунди на грантови. Тоа значи дека имало 2 повика. Меѓутоа, ние не бевме затворени за апликации кои не се појавиле на повик. Не викавме, аве, поби на повикот, чека го следниот повик. Да беше така, немаше да ја поддржиме e-commerce во време кое што создаде програма за дигитализација на продажба на микро, мали и средни предпријатија, која и како беше добре дојдена за време на короната. Таа програма експоненционално расте и јас мислам дека и веќе се регионализира. Сега вака би дал малку време и на самите учесници во оваа активност да кажат нешто, а они ќе зборат за нивните champion services или услуги кои што придонеле највеќе до нивните резултати. Преку мешавина од грантовска и техничка поддршка, проектот ги поддржува организациите за поддршка на бизниси во идентификувањето и развојот на услуги барани од членовите клиентите и поширокиот пазар и им помага да ги подобрат услугите што ги нудат. Проектот исто така ги поддржува организациите за поддршка на бизниси и во прикажување на вредноста и влијанието кое нивните услуги го имаат на развојот и продуктивноста на ММСП, како начин на потикнување на компаниите да ги употребуваат овие услуги почесто и за одреден надомест. Едукативната веб-платформа e-commerce for all ги содржи сите неопходни информации за e-трговија во нашата земја. Во рамки на веб-платформата се разви беџ за верификуван e-трговец. Беџот за верификуван e-трговец им помага на купувачите да препознаат дека станува збор за регистриран правен субјект кој ги исполнува основните законски услови за работење во e-трговија. Во последно време, поголемите компании изразуваат се поголем интерес за соработка со стартапите. Оваа услуга, која што ја пружа Стартап Македонија за корпоративна соработка, не приближи кон самоодржливост на организацијата и континуитет во тимот. Развојот на Investment Readiness програмата ни помогна да ги зголемиме нашите услуги кон стартапите. Во рамките на оваа програма, преку индивидуален и групен пристап, им овозможуваме на стартапите да дојдат до финансиска поддршка и инвестиција од бизнис ангели, како и до менторска поддршка од искусни домашни и меѓународни предприемачи. Дескот на услуги за членството сега е една точка на комуникација помеѓу комората и компаниите членки и не членки, како и истовремено е подигнато нивото на комуникација помеѓу комората и другите компании.
Воведувањето на услугата за имплементација на социјални стандарди ќе им помогне на компаниите подобро да се подготват при идниот социјален аудит и на тој начин се стекнат со сертификат за социјална одговорност кој што е баран од страна на странските клиенти. Macedonia Manufacturing Expo е повеќе дневен бизнис настан кој што вклучува бизнис редби, индустријски саем и бизнис конференција со повеќе панели наменети за компаниите од лесната преработувачка индустрија во Македонија и регионот. Обуката за референти за логистика, преку која развиваме работна сила која е дефицитарна во секторот. Истовремено, вложуваме во напредокот кај превозниците со споделување на знаење од експерти од областа, со цел зголемување на експертизата во превозните трговски друштва, како и зголемување на приходите на асоцијацијата. Целта на обуката е зголемување на бројот на високопрофесионални инсталатори кои што ќе реализираат високопрофесионални инсталирани системи и долгорочна гаранција. Нашата победничка услуга е едукација од областа на аквакултура, нутриционизам и грижа за домашни миленици. Аквакултура е услуга која нудиме на одгледувачите на свежа риба со цел да се добие безбеден производ. Нутриционизам, избалансирана исхрана во сточарството. Се добива квалитетен производ на пазарот. Грижа за домашни миленици, стерилизација и кастрација. Услуга со која што се превенира неконтролираното размножување на домашните миленици и нивно завршување на улица. Чираштвото е услуга преку која младите лица имаат можност да се доквалификуваат и преквалификуваат за занает кој ги исполнува да се создадат вештини и компетенции и да имаат можности за вработување и самовработување, со тоа и да станат идни членови во комората. Работодавачите имаат можност преку чираштвото да создаваат работна сила со вештини и компетенции кои им се неопходни. Оваа поддршка резултираше со 3483 микро, мали и средни предпријатија асистирани преку имплементација на грантовите на организациите за поддршка на бизниси. 3542 нови работни места отворени во асистираните ММСП. Просечен годишен раст од 12% кај приходите на асистираните микро, мали и средни предпријатија. Просечен раст од 115% кај членството на организациите за поддршка на бизниси. 2751 лице обучено за некоја нова вештина. 235 микро, мали и средни предпријатија поврзани со нови купувачи. 144 подобрени процеси како резултат на процесот на развој на капацитети. Добро. Одиме сега на втората тема на дискусија, тоа е вечната тема пристап до финансии. Ова е дело што нема крај. Се работело и се работи, ќе се работи во иднина. Нема да зборувам за активностите, во филмот ќе си кажат учесниците во програмата што се работело. Ќе ми дозволите една мала дигресија. 2007 година USAID има проект за развој на македонската конкурентност, каде што една мала екипа предводена од нашиот прв директор Мирјана Македонска создава еден систем каде што соработувајќи со десетина консултанти и специјалисти во финансиски менеджмент, пробува да го преброди тој јаз во пазарот помеѓу понудата и побарувачката. Односно, банките велат пари има за добри идеи, фирмите, микро, мали и средни фирми нема пари, тешко се добива, скапи се и така натаму. Очигледно има некој дисконект. Се работи на темата, но реков, ова не е завршно дело. Тогаш соработувавме со десетина консултанти. Една лекција ја тогаш го научив, загрижен за резултатите на самиот проект. Во дискусија со нашиот проектен директор, кој патем речено и случајно е господин Едуардо Тугенхат, кој што ќе зборува малку покасно, он кажа нешто и ова парафразирам. Не се кирете за резултатите. Ако е решението системско и сте предвиделе кога што сте можеле на овој датум, да предвидите сите препреки кои што ќе се постават пред системот, we are golden. Имаме успех, затоа што тоа ќе даде резултати, па макар и тие дошле после завршување на проектот. Тоа ме натера да размислам дека ние често пати спроведувајќи проекти, фокусирани на краткорочни 4-5 годишни таргети, не ги гледаме тие системски решенија или
Избираме да не навлегуваме во тие системски решенија поради потенцијалниот ризик да не донесат резултати во текот на животот на проектот. И ова е нешто што мене, например, ми влие, ја реков ќе зборувам малку и за lessons learned. Сега во делот на бизнес екосистем проектот, морам да кажам дека отидовме еден чекор напред, тамо имавме нешто што го викавме финансиска платформа 2.0. Значи не се работеше само за финансиските фасилитатори. Патем речено, реков дека 2007 започнавме со 10. 2018 кога дадовме оглас 54 консултанти и компании специализирани во финансиот сектор се појавија на оглас. Од нив 47 беа преквалификувани. Сакам да мислам дека сме имале некоја улога во садење на некое семе тамо, нешто што после само си пораснало. Значи, реков, во финансиската платформа не беа само клучни финансиските фасилитатори. Тука беа клучни овие 28 настани, мако трпна работа од цела екипа. Мислам дека направив нека кратка математика од активниот дел од годината по еден настан на месец и пол. Настани од секаков вид. Промотивни, едукативни, нетворкинг, обуки и така натаму, со цел да се држи екосистемот информиран. Реков ќе зборувам за нешто што не функционираше, не најдовме дом за ова. Значи, ние игравме оваа улога на фасилитатор, помеѓу поборувачката и понудата, ние ги спојувавме тие луѓе и тука зборувам за организација на настани со сите чинители во делот на пристап до финансии. Од Фонд за иновации и технолошки развој, министерствата со нивните програми, Развојната банка, комерцијални банки, микрофинански и така натаму и така натаму. Значи, сите постоечки можни извори на финансирање и нешто што ќе остане за понатаму да се спроведе. Ние што не спроведовме е да најдеме дом, да најдеме одржлив модел, да некој што тоа ќе продолжи понатаму да го прави. Доказ за ова имам минатата недела Маја, колешката која што го менаџираше ова, завршивме со него веќе 2021, ми спомнува дека делот, а он е у контакт со некои од тие консултанти, велат, кога бевте вие, бевме многу поинформирани и многу полесно беше работењето. Така да ова останува за некој ден проект. Во едност на резултати не се задржува многу, ќе се збори на видеото, само да напоменам 20% од резултати од вработувањата кои потекнуваат од компаниите со кои што сме соработувале, потекнуваат од овој сектор. И сега повторно ќе им дадам можност малце на учесниците да кажат нешто. Развој на деловниот екосистем е трансформација на конкурентноста на микро, малите и средните предпријатија. Проектот работеше на олеснување на пристапот до финансии на приватниот сектор. Проектот ги организираше своите активности со цел да им помогне да се подобри неусогласената комуникација и интерактивност помеѓу компаниите и понудувачите на пари на пазарот, а нашата цел беше да им помогнеме на малите и на средни компании преку финансиска експертиза полесно да пристапат до она што е на располагање на финансискиот пазар и да ги осознаат ефектите на таквиот начин на работа врз целокупното работење на компанијата. Проектот разви мрежа на локални финансиски консултанти кои ги поврзаа малите и средните компании со финансиските институции. Со проектот се опфатија 47 консултанти вмрежани со 17 финансиски институции кои помогнаа на 1384 компании, односно 23% стартапи. Се организираа работелници и обуки преку кои се овозможи подобрено разбирање на расположливите финансиски инструменти, кој е нивниот ефект и како да се дојде до нив. Поддржавме развој на нови финансиски инструменти кои се базираат на дигитални решенија и кои овозможуваат иновативен начин на капитално финансирање. Например, краудфандинг платформите. Помогнавме во развојот на инструменти за микрофинансирање. Тоа е сегмент кој особено беше погоден од негативното влијание на COVID пандемијата. Се вклучивме во промоција на дигитизирана платформа за полесна наплата на побарувања по пат на мултилатерална компензација. Проектот се вклучи и во поврзувањето на чинителите на стартап заедницата. Тоа е еден специфичен, иновативен и многу брзо растечки екосистем, каде е неопходна огромна системска поддршка. Од тука, во соработка со здруженијата и асоциациите
кои директно работат со стартапите, во комуникација со индивидуалните и сит инвеститорите и Министерството за економија, ја потикнавме иницијативата за измена на Законот за трговски друштва и помогнавме да се воведе конвертибилниот заем како инструмент за капитална поддршка на стартапите. Најголем проблем на нашата, па и на сите конзервни фабрики се токму финансиите. Во моментот кога се запознавме со Драган, тој прво направи една финансиска анализа на нашето работење и ни предложи кои промени би требало да ги направиме со цел да бидеме поуспешни. Ние неговиот предлог го прифативме, а најбитно беше тоа што тој сето тоа успеа да го изменаџира и да го договори со банката со која што ние соработувавме. И резултатите ги почувствувавме веднаш, а верувајте, ги чувствуваме и денес. Од една страна, ние станавме фирма која финансиски беше многу посилна. Нашето производство многу полесно го реализиравме и денес го реализираме и приходите уште првата година ни се зголемија за 30%. За успешноста на проектот говорат бројките. Од 1384 поддржани компании, вкупно 956 успешно пристапија до финансии. Она што беше корисно од програмата БЕП, освен работилниците на кои што беа присутни и консултантите, меѓутоа беа поканети одреден број на компании, каде што сите заедно бевме на едно место и се презентираа сите новитети во однос на Access to Finance еден дел, во однос на Capital Financing друг дел, во однос на дигиталните платформи, преку кои што можат да дадат до пристап до финансии самите компании. Значи бевме на едно место и компаниите и консултантите, и тоа беше доста корисно. Значи и за консултантите и за компаниите, но и како целина, како еден фреймворк, како го кажеме, како една рамка на соработка. Последиците предизвикани од пандемијата предизвикана поради COVID-19 беа особено тешки за многу луѓе и бизниси, нанесувајќи им непредвидени финансиски потешкоти. Со цел да го поддржат опстанокот на погодените компании и да задржат што е можно повеќе работни места, штеделниците Можности и Фулм ги издружија своите напори со поддршка на проектот на USAID за развој на деловниот екосистем и развија нов финансиски кризен производ. Преку соработка со микрофинансиските институции се поддржаа 343 компании кои пристапија до $974.837 за кои проектот обезбеди поддршка. Во услови кога почна ковидот, кога најголем дел од фирмите добија различни видови на финансиска поддршка, финансиска во смисло на преку развојната банка или големите банки, најмалите бизниси тие не беа во ниедна од гранките кај што можеше да добијат и токму благодарение на БЕП им се овозможи тие да добијат средства на начин дека ќе добијат камати, бескаматни ќе бидат кредитите, нема да плаќаат камати, единствено што ќе имаат обврска е да ги враќаат кредитите. Пристапот за финансии не е само поттик за развој на финансискиот пазар и за интерактивноста на чинителите, тој повеќе укажува на потенцијалот и системската рамка како да се поддржи развојот на бизнисите, да се помогне на приватниот сектор да биде одржлив, да го катализира усвојувањето на иновациите, бидејќи тие ќе овозможат компаниите да растат, да се развиваат и да целат кон глобалниот пазар. Оваа компонента помогна 956 компании успешно да пристапат до $82.904.303 со нивно собствено учество од $28.619.853. Конечната вредност на пристапните финансиски средства изнесува $111.524.156. Со помош на овие финансии се отворија 3245 нови работни места, а 775 компании покажаа пораст на приходите. Добро. Сега темата за која што сме дојдени денес да разговараме, а тоа е private sector engagement, или во отсуство на некој поквалитетен превод партнерство со приватниот сектор, и тука започнуваме одма со CLA. Значи,
нашиот проект оригинално требаше да најде начин како парите на големите и не толку големи компании, кои ги има за обштествена одговорност, корпоративна обштествена одговорност одвоени, да најдеме начин како тие пари да ги исканализираме во економски активности кои ќе имаат ефект на поширокиот аудиториум, нели? Брзо свативме дека тоа нема да се случи, со кратка анализа и консултации со главните чинители, свативме дека требаме да свичнеме малце, да смениме патека и нормално си ја превземавме веќе пристапот кој беше промовиран од USAID, а тоа е private sector engagement. Од старт имавме задача и намера и имавме стратешка соработа со Министерството за економија, каде што понатаму и се разви сериозна работа соработка со Министерството за земјоделие. Сега, што значи private sector engagement во пракса? Од практичен аспект, донаторот тука не се појавува како грантор и вие кога ќе отидете кај некоја компанија и, нели, обично ќе го кажете името на проектот, никој не го знае, сигурен сум дека и партнери целото име не сум сигурен дека го знаат, ама кога ќе чујат USAID, мислат доларче, може тука нешто ќе се земе како финансии. И се вие треба да настапите да речете не, ние не сме тука да ви инвестираме во вашата компанија, него заедно со вас да инвестираме во некој проблем што го имате во вашиот раст или развој на доброволчки синџири и така натаму и така натаму. Интересно и чудно тоа се прифаќа кај нас и многу често USAID не прашуваше зашто тие компаниите ова не го прават. Посебно оние компании кои што имаат посложени производи, кои што имаат доста инпути и сваќаат дека нивниот производ зависи од инпутите, зависи од добавувачкиот синџир, од supply chain-от. Мислам дека времето на бесконечен, како би рекол, бесконечни извори на суплаери отиде, заврши. И последниве 2-3 години тоа е очигледно, дека ако компанија X не ми задоволи, кидам кај компанија Y ќе купам, малку е односот сменет и таа интегрираност на тие добавачки ланци треба да е посериозна. Нормално кај нас знаеме како имаме проблем со довербата помеѓу компаниите и тука се враќаме и на темата на функционирање на правниот систем. Нормално дека кај нас компаниите многу побезбедно име да инвестират во собствени капацитети, било хоризонтално и вертикално. И на крајот се враќаме на оној факт од контекстот, каде што 99,9% се микро, мали и средни, од кои најголем дел се микро и мали, каде што газдата е се. И финансов менеджер, и човечки ресурси менеджира, влегува во погон, се јавува да наплати фактури, капацитетот нема. Значи, ако ја користам аналогијата на добавачки синџири, фалеше алка во синџирот, таа алка бевме ние, таа улога ја преземавме ние во текот на проектот, а во однос на одржливоста на самиот концепт и принцип, ќе зборуваме понатаму малку за времето на панелот. Сега морам да напоменам како изгледаше таа промоција, пошто многу често луѓето не прашуваат како дојдовте до ова. Со многу труд и многу работа, 3 месеци, цела екипа беше на пат, со роудшоа, значи, мислам дека некаде околу 200 и нешто компании сретнавме, за да добиеме оваа инвестицијска инка, каде што само 10 од проектите ги разработувавме, за да заедно со донаторот избереме 5 иницијални проекти кои што ќе ги поддржиме. Значи, тука треба да кажам дека овој процес беше и, нели, едукативен. Што научивме? Научивме ќе мора да работиме или ќе мора малце да експериментираме во развој на човечки ресурси. Многу компании доаѓа и рекоа, ве молам, дајте ни помош, спремни сме да инвестираме. Тие два збора што, и кажав, одекнуваат и ќе одекнуваат нема луѓе. Нас не беше јасно дека можеби нашата задача како проект не е да отвориме нови работни места, отколку е да пополниме постоечки работни места. Значи, тоа е едно нешто што научивме. Второ нешто што научивме е дека овој пристап како концепт многу полесно и природно е прифатен онаму во оние сектори кои имаат малце подлабоки supply chains, па така од овие 5 иницијално лансирани иницијативи, 3 беа во земјоделие. Што во земјоделие имаме све од сонце, вода, земја, па до преработувачки капацитети. Во однос на самата работа од кој ќе
кувавме нешто, ние препочитавме да не трошиме многу време и пари во големи анализи, читавме анализи што постојат, одевме на терен, наоѓавме иницијативи кои што сакавме побрзо да ги пилотираме, за да можеме да го докажеме концептот дали функционира или не. И конечно тој концепт да се адаптира ако има некои промени, значи ова е целосно итеративен концепт кој го има сиеле внесено во самиот пристап и конечно да може да се реплицира и да се прошири или на ниво на сектор или на ниво на држава. Мислам дека овој концепт и овој пристап на работа се покажа како многу ефикасен, затоа што иницијативите доаѓаат директно од пазарот, директно од компаниите, не доаѓа од анализи и така натаму. Многу внимававме да било што работиме има капацитет на реплицирање и на проширување. Значи на она скейлинг што го викаме, некаде успеавме, некаде не успеавме, некои иницијативи останаа само на една, а до кај дојдовме со скейлирањето, еве ги бројките, долната линија е вкупната инвестиција со се сите. Може да приметите само дека фискална година 4 малку сме си намалили инвестицијата, затоа што тогаш ние требаше да завршиме, па ги укочивме активностите, па кога USAID ни даде продолжување, ставивме во трета, почнаме повторно да инвестираме и фискална година 5 бројките се зголемуваат. Вкупната бројка на инвестиции 14,5 милиони, од кои 1.300.000 се од USAID. Остатокот се од приватниот сектор, распоредени по лид компании, партнерски компании и конечните корисници на помошта бенефакторот. Сега мислам дека ово е еден график на кој што јас би сакал да се задржам и е битен. Ово е график кој што постојано се менува, патем речено, и е график кој покажува колку $1 на американскиот даначен обврзник генерирал инвестиции во нашата држава. Ако може да видите, тоа се случува експлицитно, се расте експлицитно, со тоа што нормално петата година имаме намалување. Зошто? Затоа што дел од активностите се уште траат. Имаме сериозни инвестиции, немаме време и нема да имаме време да мериме нешто што викаме leveraged investments, а тоа ги вика мотивирани, инициирани инвестиции поради нашите иницијативи. И ќе гледам пластично да објаснам како изгледа тоа. Најчесто, кој ќе му помогнеме на фармер заедно со некоја млекара и ќе му купиме автоматски систем за молзење. Значи му го заменуваме рачното молзење со автоматскиот систем, му додаваме некои 3 до 5 часа слободно работно време. Значи он има 3 до 5 сати дневно слобода. Бидејќи он треба да адаптира фармата и овака и онака, да влезе системот во него, млечна соба да направи така натаму, он вика, па дај, ја проширам фармата. Ако е врзан систем, може ќе иде на пуштен систем, а тука се појавува млекарата, ќе купи опрема како скрепеви, крмни забрани и така натаму, и одеднашка за една опрема млечните системи чинеа од 10 до 15.000 долари пред инфлацијата. Од една опрема која што чини 15.000 долари, после година 2-3 конечно добиват инвестиција од 200.000 евра. И тоа е она што мислам дека и американците го викаат bang for your buck или вредност за вашите пари. Сметам дека овде е вредноста во принципот, во пристапот, а дека ако донатор, а во донатор ги сметам и државните институции со своји програми, паметно и интелигентно интервенираат во соодветни сектори, нивните пари, односно нашите пари, бидејќи тие се од наши даноци, може да дадат многу поголеми ефекти, да инициираат инвестиции од приватниот сектор, а знаеме дека инвестициите се многу битни за раст. И тука лежи нашата упорност да најдеме оваа порака, да ја пренесеме и да најдеме некако да ја метнеме и во системот, затоа што кај нас имаме навика, нели, државата треба да го реши, владата треба да го реши. Од кој се финансира владата? Од нас. Значи, ако ние не сакаме ефикасно да се работи со нашите пари, не знам. Знам дека има мерки, сигурен сум дека има мерки кои имаат оваков ефект, но на жалост не се мерат. И тука апелирам на државните институции да почнат да ги мерат тие резултати. И конечно, е најинтересно да чуеме и тука
нешто од самите учесници. Ако не е USAID, значи не можат вакви проекти да бидат вистина на нашата територија. Проектот на USAID за развој на деловниот екосистем во изминатите 5 години во соработка со водечките компании од млечната, текстилната индустрија и земјоделието во земјата работеше на развој на нивните синџири на добавување со цел зголемување на продуктивноста во секторите и нивната конкурентност во земјата и на светските пазари. Видовме дека може да се оди многу побрзо и многу подалеку. Да кажеме, соработката на овакви проекти не охрабрува да направиме еден квантен скок. Нели, развојот може да оди генерички, многу постепено, многу пополека, меѓутоа вакви проекти понекогаш помага да ги отвори очите, да ви се отворат нови видици, нови погледи. Роботизацијата имаше многу, кај сите постоеше голема воздржаност, па дали може во Македонија, па дали ќе се обезбедат доволно голем број на роботи за да се исплати некој да формира сервисна мрежа која што мора да ги прати. Па што тоа ќе значи? И на крај додавме, се охрабривме преку овој проект и ние и фармерите кои што ги спомнавте, да бидат пионери во тој дел, за да може да бидат и вид на показатели за сите други да се охрабрат да влезат во таа инвестиција. Повеќе го поделите финансискиот товар, со иста сума расположива може повеќе фармери или повеќе субјекти да добијат таква поддршка. И затоа ние многу со голем ентузијазам, да кажем, влегуваме во и посветеност влегуваме во овие проекти. Поради имплементацијата на стратегијата, многу фармери кооперанти успеаа да ја зголемат продуктивноста на своите фарми и млечноста на кравите. За возврат, млекарите добија поголем квантитет и квалитет на млекото. Јас ќе се вратам само еден краток пример уште во 2013-14 година, кога првиот проект, пилот проект беше точно во општина Могила воведен со капка по капка. Нашите фармери и земјоделци малку се скептици на почетокот, го гледаат како би рекол несфатливо, несериозно на почеток, затоа што биле многу пати лажани во минатото, но кога ќе видат отпослем дека таа е една добра работа и продолжуваат сите да инвестираат во таа работа. Би рекол благодарение на USAID. Роботот за измолзување на крави е една од најголемите инвестиции во опрема на една фарма преку проектот на USAID за развој на деловниот екосистем, а воедно е и прва ваква инвестиција во државата. Целта на роботот се гледа од повеќе аспекти. Значи, еден од поважните аспекти, значи, се зголемува квалитетот и хигиената на млекото. Втора работа е каде што ќе се постигне поголема висока репродукција и продукција на млеко, затоа што во просек кравите ќе доаѓаат 2,7-3 пати на мозење во роботот, додека сега ова класичното наше мозење доаѓа 2 пати на ден. Со самото, значи, разграничување можност по неколку пати, 5 пати некој крава да доаѓа на мозење, со тоа ќе се зголеми и млечноста кај кравите. И јас мислам дека успеавме 95% од малината што се увезувала да ја стопираме, значи да нема увоз на малина и домашното производство да го покриеме буквално со нашето производство. Од тука, од Македонија, многу мал процент сега се увезува од малина. Во моментов, ако имаме 34-5 кооперанти, јас мислам дека да не беше првин поддршката спрема нив, значи не уделот кај мене, значи према нив, да не се даваше системот, ако инвестицијата сега, кога го дал системот USAID 1 евро за квадрат, кога не би била таа инвестиција, се дуплира инвестицијата. Тоа се трошоци големи што не може секој да си ги дозволи. И ја мислам дека најмалку едно 15 од овие кооперанти не би ја посеале таа малина да не беше таа помош од USAID. И на крај, значи, помошта USAID што ја даде и во нашиот капацитет, во ладилниот капацитет, исто многу ни помогна, затоа што лани имавме случај на 10-15 дена пред берба се блокиравме, немавме више кај да ставаме малини, па морав да барам пријатели што имаат ладилници за да направам место за малината, затоа што се уште не беше завршена бербата.
Од USAID програмот сме дефинитивно многу задоволни затоа што ни олеснува работата во се. Се надевам дека многу млади луѓе како мене ќе го почнат овој бизнис, затоа што стварно е добар, исплатлив и не е толку тежок. Заедно направивме, вложивме конфекцијата Кули USAID, вложи во конфекцијата Garment Nice од Македонски брод, вложија средства, вложивме машини, климатизација за подобрување на условите во Garment Nice. Се надевам дека тоа дојде позитивно. Беше подсигурно дека беше позитивно за собствениците и за вработените во таа фирма. Таа фирма обстана, продолжи да функционира и до ден денеска имаме планови, заеднички планови, имаме планови во иднина заедно да настапуваме. Покрај нас, кои што сме специализирани за горна облека, тоа се блезерите, капутите и така натаму, Garment Nice ги изработува за нас и долништата и панталоните и фустаните. И така заедно можеме да конкурираме на пазарот како една целина кај секој купец. Бидејќи купците не доаѓаат само за еден одреден производ, доаѓаат за сите производи кои ги имаат во нивната палета. Информацијата пак ја добив за помошта од USAID од Кули, преку Кули, ми ги објасни Александар условите, дека треба нешто ние да вложиме, дека ќе ни помогнат и се договоривме што мене ми треба од прилика, што нему му треба, направивме еден план и скоро планот доста се реализираше. Сепак благодарение на нив, ние не можевме сами, како сами да излезиме, да ни се помогни, мораше преку нив и одлично испадна. Најпрво ни беа потребни автоматски прави машини, затоа што нашите беа од постарите модели со асинхрони мотори, тие се мотори кога што работат 8 сати во денот и трошат многу струја и не се толку ефикасни за работење. Со добивањето на новите машини и доста имаме заштеда на потрошувачка на електрична енергија. Негде гледавме првите 2 години отприлика до 30% помалу киловати имаме потрошено од претходно, што се должи на новата технологија на новите машини. А сега тоа баш доаѓа до израз овие цени на струјата. Еден од клучните фактори кои влијаат на конкурентноста на фирмите е и работната сила. Со помош на USAID и на Средното техничко училиште сите најдовме заеднички интерес во тој проект и го почнавме и мислам дека успешно го реализиравме и продолжува да тече. Најважната работа е дека тоа беше проект кој што го реализиравме со таа прва група на 30 млади луѓе. Меѓутоа, после тоа продолжи да функционира како тренинг центар кој што остана таму во Средното училиште и го користат за исто така за практична работа и uz заедничка соработка со нашите инженери или ментори од наша страна, со професорите таму кои се задолжени за тој тренинг центар, тоа функционира и до ден денес. Мислам дека Амфено, со тоа го приближивме Амфено и до средношколците, бидејќи таму е присутен нашиот тренинг центар, таму сме присутни, наши луѓе, наша опрема, наш начин на делување. Ваквите проекти и иницијативи се добре дојдени за паралелно на тоа ја зголемат понудата од страна на компаниите на образованието. И мислам дека, по моје мислење, тоа е неопходно. И сигурен сум дека ќе има такви иницијативи и проекти во иднина и ние сигурно дека ќе учествуваме и ќе допринесеме со наше учество од сите аспекти, со наша поддршка на таквите проекти, сме отворени и тоа е начинот за успех. Со имплементација на оваа стратегија, ПСЕ модел, проектот соработуваше со 53 партнери компании, со кои помогна на 466 крајни корисници во земјата, каде што USAID со $1.326.038 инвестиција потикна инвестицијски циклус од $11.772.779. Добро. Приметивте, бројките се менуваат. Кога беше правена оваа презентација, една беше бројката на левредж, сега во моментов друга е бројката на левредж. Имаме постојано зголемување на тој левредж, на тие левредж инвестиции.
Сега конечно на ниво на импакт, она што нели најбитно од нашите цели, над 14.500 работни места беа отворени во фирмите со кои што соработувавме. По поделба, природно, 64% потекнуваат од микромалите и средни предпријатија, остатокот од големи предпријатија. Сметам дека треба да се забележи дека 86 големи предпријатија вработиле 5337 луѓе. Ќе оставам сами да извлечете заклучок, ако се прашуваме од кај овие големи предпријатија, па тоа се дел од нашите партнери во делот на PSI, а нормално и активности кои што, односно компании кои што биле вклучени во активностите од 1 и 2. Во однос на специфични цели по делбата можеме да видиме дека најголем дел потекнуваат од работата со деловите здруженија, а потоа пристап до финансии, а само 7% од private sector engagement компонентата. Зошто? Прво, заеднички именител за сите активности кои што ги правевме во private sector engagement беше зголемување на продуктивност. На краток рок, зголемувањето на продуктивност не значи дека ќе има раст на работни места. Напротив, може да има губење на работни места. Идејата е доколку помогнете на некоја компанија да зголеми продуктивност и со тоа она да порасне, конечно за некое време, после некое време ќе дојдат резултатите и таа компанија колично ќе ги порасне бројките и се враќам назад на муаветот со Едвардо, не се кирете, земете ризици, превземете некои стратешки принципи кои ќе останат да жнеат резултати во иднина. Во однос на растот на приходи, просекот беше 23% и со звезда е стаен затоа што нели јас така реагирав, пошто знаеме како расте нашата економија. Треба да си напоменеме дека ние работевме со сериозен број на стартапи и на млади компании. Стартапи имавме ние забележено и стартап со 1700% раст една година, што сериозно ја искривува кривата. Така да ова е просек на просеци од годините и е резултат на работа со релативно млади компании, стартап компании кои имаат сериозен пораст. Сме имали 300-400% регистрирано во рок од една година. Ви благодарам за вниманието, се извинувам ако малце повеќе овзема време и се надевам ќе уживате во следниот тек на настана. Благодарам господин Јаневски за деталната презентација на работата на БЕП во изминатите години, а продолжуваме во ист правец. Со нас денеска е господинот Александар Ѓуриновиќ, специјалист за проектен менеджмент од USAID Србија, кој што ќе ни исподели препораки од USAID во однос на партнерството со приватниот сектор, како и практични примени кои уште повеќе ќе ни го разјаснат овој модел. Повелете. Dobro jutro, dobar dan svima. Happy to be here with you today, and thank you Marga and thank you Dejan for inviting me over. I must say I did not see Dejan's presentation before. This is the first time I see it, and I'm very impressed with the results, particularly on this private sector engagement area, which I guess confirms that this works. Unfortunately, at every USAID conference, there is this boring part when somebody comes and speaks about policy and some strategic directives. So I'm that guy today. So bear with me. I drove 500 kilometers from Belgrade, so I hope you will not find it too boring. I think my task here is to take us all a few steps back, and what Dejan just explained on the practical end, to explain what do we mean, what do we in USAID mean when we say private sector engagement? What and how many opportunities does this approach bring? And how we collectively could do much better in utilizing this wonderful approach, because as you will see during the presentation, there are many opportunities that we don't even consider for different reasons. I know this setup is not good for communication with you, but there is no vanity on my end. If there is anything I say which looks totally stupid or totally not in accordance with what you understood, should private sector engagement be, please stop me and ask. I will try to clarify.
Desna? Okay. Okay. Thank you. So, I've been with USAID for 13 years, and I don't think there is a thing we spoke about more, and we still struggle to find a common definition that all can agree with. So, what is strategic private sector engagement? I think you have this definition, and I'm not going to read it. I think this is the USAID's attempt to do better in working together with the private sector in many ways, not only traditional way of doing business with USAID. Not only, as Dan said, there is a project, we're doing something, let's see if somebody from the private sector can come up and co-invest with us. I think this is an attempt to systemize the approach in which we consult with the private sector from the very beginning of the solution definition, from the very beginning of challenge identification, because there is an obvious confirmation that the knowledge that comes from the private sector can only help us become much better in doing what we're supposed to do. I think we gave up on our belief that we know everything, and that's very good improvement on USAID side. We don't know everything. We are very good in some things, but when it comes to content and contexts in which we operate, I think we should by all means rely on private sector contribution and participation. When we say private sector, what qualifies? I mean, you can see it's pretty much any entity or organization that is not government organization. Previously, we had different interpretations which were much more limited, but I think introducing non-government organizations, private grant-making foundations, even educational institutions helped us bring more participants that bring additional levels of knowledge that we can and should use by all means. So to sum it up, it's a very wide definition, and almost everybody qualifies for the private sector when it comes to engaging with us in this way. I think the agency has been trying to include private sector for many years, and we called it different ways. We called it GDA, we called it something else before, but with these latest attempts, I think we finally have something that is a very good quantum of knowledge and policy recommendations that we can easier convert in practical aspects. What I'm trying to say here is that the world is changing rapidly. There is an obvious trend that consumers worry about who are they buying from. Maybe less here and in Serbia than in, I don't know, England, France, but this trend grows. So people would not want to buy products or services from companies or corporations that are not responsible in the way they do in business. And that brings or creates a whole new platform for cooperation, because this is what USAID does by default. We work on those things that become much more important to corporate world, like gender balance, environmentally friendly business, integration of marginalized groups, etc., etc. So we see there is a growing alignment in what corporations do, which is not only CSR, it becomes determination of competitiveness. And we, at the same time, offer many things that can help companies do better what they do, yet we receive something from them. Also, there is an obvious scaling opportunity which we cannot ignore, because there is much more funding coming from the private sector, which we, if work together in a meaningful way, can utilize properly. And finally, this sustainability prospect, which becomes much better when private sector comes in, because private sector would not want to spend funds in something that makes no sense. I wish if I could speak in Macedonian, I have to say. I felt like I'm almost there, but I think it would be too trivial. So forgive me for I see majority of people here are not English speakers, but I have to do it this way, because I guess Serbian would not work, particularly with my Bosnian accent. So generally, business is good for development, and development is good for business. I have long explanations for each of these, but I'm not gonna take that much time. I guess we have to agree that we saw from Dejan's or the project's examples, these
these cases where this proved to work. But there are many other ways in which USAID can offer something that private sector can use, and the other way around. We just need to find better way of communicating, and I will get to that. I mentioned once that traditional way of cooperating with USAID is the most common one. But I personally, when I speak about these things, I speak about leverage coming from the private sector as the last thing we should worry. It's the way USAID operates. We are identifying challenge, we're designing the solution that creates some meaningful change. Now, in most cases, the private sector comes when we already implement some solution, and that's okay. That works well in most cases. But I think the private sector should be brought at the very beginning of the solution identification, because often we in Serbia had those cases in which we ended up with a solution that was nowhere near the one we have at the beginning of the process. It became much improved, it became much more logically connected with the context, and it became created with much better sustainability prospects. So in that sense, USAID, as you can see here, can have very different roles, and me, of course, and my colleagues from USAID that I see here should have this idea in mind every time they start designing a solution or thinking about some strategic and tactical moves. So to repeat, I think we should find ways to bring private sector in a meaningful way at the very beginning of our planning sessions for something that we would be doing for 3, 4, 5, 10 years. Of course, we should not make this an absolutely applicable mantra and forget about everything we do. We should continue to do our business, and this is primarily a message to my USAID colleagues, of course. There are some questions we should ask ourselves before we go for private sector engagement, and those are very simple, very logical questions. There is no philosophy behind this. Is there something we can do with the private sector? Does it make sense that we do? Can they do it by themselves, so we should just get away from them doing this? And if there is an opportunity to work together, then we should clearly anticipate what would be the roles. What do we do for them, what they do for us, and how collectively we work on something that is a joint strategy or joint plan. If some or all of these questions are kind of negative, we should quit of planning further. We should stop there and do something else, or do that without the private sector. Again, not everything that USAID does should be done or should consider doing it in a private sector engagement. Some things can, some things really make no sense. I think the biggest problem, and I speak on behalf of USAID Serbia, I'm not going to speak on behalf of USAID Macedonia. The biggest problem is the way we communicate. We had a meeting with IKEA, as they say, a few months ago, and that was when we announced our call for some project in which we wanted to have bidders or applicants offering some private sector engagement aspect as well. They had no idea that this was happening, and once we advised them where to find this, they didn't understand what we were asking for. So, and I put the blame on us. We simply need to adapt to the communication style of the private sector if we want them to work with us. We should quit believing that everybody understands USAID language. And once we adopt this, again, I'm speaking about USAID Serbia, not about USAID Macedonia. You're obviously very successful here. Once we adopt this, we then can offer many things. We can engage the government in a very effective way, an efficient way. And that makes sense for the private sector. I will show an example from Serbia later, so I will not go further about this. But this is a very important aspect. We know how to tackle systemic and societal challenges in a society. We're very good in project design and implementation. This is what we know. This is our core business. We can identify new markets for the private sector.
We can mitigate risks. We have development credit corporation which reduces risks for borrowing and investing money. At the same time, we could, and you, private sector, can offer understanding of market and behaviors, can bring knowledge about the business, can bring knowledge about content, can bring local networks, and finally, as I said, I always say this last, funding. Funding is super welcome, and we really love it when it comes from you guys. But there is so much more that you can offer, and we should be able to recognize it. I wanted to speak more about how do we engage, how do we spot opportunity, how teams should be organized, how do we recognize who goes where, how do we speak with the private sector, etc., etc. But I think it may even sound trivial because, again, Dejan explained examples in which there are cases here that could be used. I would go back to what I said earlier. Let's just improve in the way we communicate with the private sector. Let's pitch our qualities and benefits we bring in a meaningful way and establish some platform for communication that really works for both ends. Let's avoid bringing people to the conference and say USAID has a 5-year strategy and these are our intermediate results, so try to see how to work with us. That, I'm afraid, does not work pretty well when seen in context of engaging with the private sector. I keep saying we, but when I say we, I mean I think of USAID and USAID partners. I think we are on the same side. And again, with some examples here, these examples are exactly the examples that implementing partner produced. But there are examples that are done directly by missions. So they are all equally good. We just need to understand the difference in administration, planning, and implementation. There is a benefit, actually there is a policy requirement, that when private sector engagement happens, it should be somehow formalized. Now, formalized doesn't mean that we need to have 74 pages contract with the arbitration somewhere in London or Brussels. We just need to have a document that clearly stipulates who brings what, who does what, some time sequencing, and some leverage monetization to be able to report progress or to report success, if you would. I was in a similar, by the way, this is our previous mission director when they signed some agreement with one of our partners, so he wanted to witness the party. I was in a similar conference a few weeks ago where there was a huge discussion about necessity of due diligence. Whether we need it or not, do we check who is our partner? I mean, due diligence might sound like an overstatement, but I guess everything that USAID does with somebody else requires some kind of check of who are we working with. Simply because we need to make sure that we share values with the partner, that the partner doesn't do something we would find to be prohibited according to our laws or laws of the United States. So this should not, and I'm sharing this with you today because many of our colleagues see this as a huge administration burden for which they even give up of doing something. And it should not be the case. I think there are fine ways, there are fine tools offered by the Private Sector Engagement Hub which we could use, modify to the extent it works for us, and apply some kind of control of who are we working with. It's just the way we do business. And these painful reporting forms, we developed a form in Serbia. What we also did, we did a workshop with all implementing partners, so they all have the same understanding of what is the private sector, and if it happens, what are the rules or principles it should follow. That includes some very simple form of report, which they use simply to report to us and to file so that we can all at the end say, we're super cool, we had private sector engagement cases in a mission. Now I mentioned some examples. So I hear, and I think we share access to finance challenges. Serbia is probably the most conservative financial market in the world,
maybe this is an overstatement, but I keep saying this because those guys should get their act together. There is always this stability element that we respect, yet any development requires different financial products because not banks simply are not good for all types of business initiatives, startups to begin with. Anyway, one of our previous projects in Serbia, and this is a private sector engagement like like those that we saw today, implemented by an implementing partner. So one of our projects in Serbia identified a need for crowd investing or any financial service or product that would work better in the market. Promoted this idea at one of the conferences abroad, and an Austrian company approached and said that they would be interested in financing, investing in Serbia, yet there were some legal requirements or legal obstacles that should have been removed. So to cut the long story short, the project provided some regulation reform, some education of potential clients, and promotion. And the company invested money into forming, establishing, and operating the platform. So this is the first crowd investing. There is a difference between crowdfunding and crowd investing, but we don't want to get into this. I guess this is not the perfect venue for that. This is the first crowd investing platform operating in Serbia. We invested, or the project invested 20% of the total investment, which was way above our anticipations or projections. But I guess that's how much it needed to become meaningful. So this is I mean, you know how this works, but these are just some extracts from the current status. There were several campaigns already completed. These are the ongoing campaigns. And I'm mentioning this not to promote these two companies and ask you to invest, though it's up to you, it's available, it's open, but to demonstrate that there is a sustainability. This operates, the project ended more than 2 years ago. We don't provide any additional assistance, but this thing works. Another project, another case that was done directly by the mission is the formation of the ICT Hub. ICT Hub is probably leader of innovations ecosystem or market. I don't know what's the fancy expression those guys use in Serbia. And it was established as a small hub years ago when we were thinking about what do we need to do about workforce development in Serbia. So two Serbian companies, one advertising agency and one telecommunication company, suggested an idea which we co-funded and established a small hub, which was kind of hub/accelerator for startup ideas. It now grew that much that it services more than 100 corporate clients, providing some innovative solutions for them. And today they implement Serbia Innovira or Serbia Innovates, which is 6.1 million USAID projects, the leading USAID projects in Serbia when it comes to innovations. So I'm putting the emphasis here on sustainability and capacity of those partners, or better, of those initiatives when we co-invest in a meaningful way. I promise not to be over the time, so I will finish soon. So this is what I wanted to share with you today. This slide has nothing to do with the private sector engagement, but I wanted to keep it here. Tools and knowledge and understanding of all these things we discussed is good enough for us to do the job. But it is the passion that makes the excellence. So to me, this is the passion. I'm maybe too passionate over a certain thing here. It's not wine, just to give you a tip. And this is the present. This is how my daughter saw me and ordered this piece of artwork to me, and this is probably the best thing I've ever received from them. So it is the passion that drives to the excellence. So I spoke to Dan. I met him last night, and I spoke to him not long enough, but I saw the passion, and this is what makes these things successful. So with passion, I greet you all. I wish you
all the best in your future efforts, and every time you want somebody from Belgrade to come, I'm here. Thank you very much. Благодарам, господин Ѓуриновиќ. Во овој контекст имаме и уште една презентација во овој блок, а тоа е господинот Едуардо Тугендат, директор за стратешки развој на Palladium International, кој што со нас ќе сподели глобални искуства во делот на партнерство со приватниот сектор. Повелете, господин Тугендат. The floor is yours. Good morning, everyone. It's wonderful to be back in Skopje and a lot of familiar faces. And I'm going to be trying to pull together a little bit from the previous comments that have been made by my colleagues, talking a little and try to organize it in a framework, but especially to emphasize some of the points that have been already raised so far, which is that basically, donor projects like the USAID BEP project, which, as you could see, was extremely successful, they can only achieve so much, and they only last so long. So the question is, how does it keep going? How does it keep scaling? How does it keep growing? And in that regard, the primary responsibility for doing that is really with the private sector itself. And so one of the things I've been doing with Palladium over the last number of years is, having learned a lot from projects like the ones we have done over the years in Macedonia, North Macedonia, I've been able to sort of think about how does one approach directly to multinational corporations and help, as was mentioned about the communication, the language, how to put in business language why it's in business's interest to invest in inclusive growth, basically opportunities that help the company grow, but do it in a way that's inclusive, and increasingly now important is in ways that is also consistent with the need to address climate change. So business ecosystems, like the name of the project implies, is in effect represents that their businesses are part of a complex system with multiple actors. And unfortunately, while business goes on, very often these systems are very inefficient, and the different actors in the system feel like things aren't quite working right. So large companies and buyers struggle sometimes with the efficiency of their supply chains and worry about, now increasingly also worried about how do they achieve things like their net zero commitments together with their supply chain. How do they make the whole supply chain competitive? From the perspective of a lot of the SMEs in the system, the tier 2, tier 3 type of companies, which is a lot of what we have here in North Macedonia, very often, again, the concern is the difficulty gaining access to those end buyers, gaining access to the finance, sometimes gaining access to the right skills and the right kind of people to join them. And then, of course, every study of SMEs in the world has identified that lack of financing is a challenge for a lot of companies. So the question is, again, there's a financing gap. How does one address that? And increasingly, and one of the things I'll be mentioning today is the importance of thinking of the environment as one of the actors in the business ecosystem. For many years, we haven't really taken that into account, but I think increasingly we're going to have to do that. So the vision, in some ways, of what we tried to put together is, again, trying to think about a framework, a way of operating that brings these different actors together in ways that they all benefit. Much of this involves sustainable supply chains,
And one of the things to think about with supply chains is we saw cases like the apparel, and we saw cases like the raspberries and the dairy. Those are fairly clear supply chains of vertical products. But if you think about it, the skills gap is also a supply chain. It involves institutions that train people and other people that employ them. And very often that particular supply chain isn't working very well because the people leaving the academies don't necessarily have the competencies that the modern workplace is looking for. So all of these systems need to be transformed in ways, again, that work for all of the actors. All of this takes money, lots of money, much more than the donors have. And so the whole concept of leveraging and then figuring out how one brings in other capital becomes really critical. And as I'll be emphasizing now, is also thinking about incubating sort of ways of thinking about ways that are also in the interest of monetizing natural capital, which means, and in countries like North Macedonia where you have abundant land, the question is, how does one incentivize the people closest to the land to be better stewards and better caretakers of the land and the water? So based on many years of experience working with different programs that involve private sector engagement for trying to sort of harness private sector to also do things that are development solutions that generate positive impact, we've sort of started organizing this in, again, as I mentioned, in ways that resonate with the private sector. So I worked together with two professors from the Harvard Business School and putting together a framework which we call the Inclusive Growth Framework. And the thing is, very often when big corporates or smaller ones, and some of you may recognize this, have thought in terms of philanthropy, or you've thought in terms of corporate social responsibility, it's things that you put some money, some cost into doing something that's socially responsible. It's a very different thing to invest, like we saw some of the examples so far, in solutions that are ultimately also good for your own business, but are much more focused on strengthening other parts of the business ecosystem. And so what most corporate CEOs struggle with is whether it's related to carbon or whether it's related to their, again, sustainability, they can do things that they directly control. They can tell their employees, they can create KPIs for their line managers, but it's very difficult to organize when you have a multi-actor, multiple actors, multiple stakeholders that you have to bring together into a shared strategy. And so part of what this inclusive growth thinking is all about is how does one think in terms of a strategy that brings about transformative change in a system, in the business ecosystem. And there's these 4 components, and I'll be using some examples around all 4. So the first one is really understanding the system the way it currently works, with all its inefficiencies, and especially to understand the efficiencies, and to identify how could that be changed, how could that be transformed, how could you change the relationships. Maybe typically, as you know, farmers with their intermediaries and end buyers, no one trusts each other, right? Everything's short-term, transactional. Very hard to get investment in that kind of an environment. No one modernizes because there's no long-term security. So one of the interesting things in many of these ecosystems is when you really look at the current system, our experience is you can usually find something like 5 times increase in value that you can unlock or capture based on some effort to transform. Where does that value come from? It comes from, in the case of agriculture, it would be the on-farm productivity, or be the productivity of the
tier 3 suppliers. It comes from efficiencies in the post-harvest or the logistics that are involved in that particular system. And then the third piece is that by improving quality of the overall system, you can get higher prices per unit of output, right? So all of that creates value that can be captured and can be shared. The question is, as came up in several of the examples and the people speaking, is sometimes people need to see it to believe it, right? And so you almost role of projects like this is to find some pioneers willing to be the first movers and show that it is indeed possible. The second thing that's really important is you have to rethink linkages. You have to basically look at new ways of organizing the partners in the business ecosystem. And again, instead of just short-term transactional relationships, how can you think of it more as a joint venture between your suppliers, yourself, and then if you have an end buyer, the long-term end buyer. And then, as we mentioned, third piece, unlocking capital. Who pays? How does it get paid for? No one company wants to pay for all of this transformation. But how does one organize the relationships and this new sort of collaborative business models in ways that especially the smaller companies, the smaller farmers, can actually gain access to the finance they need for the modernization that has to take place. And the final piece is all about aligning all the actors around shared sense of objectives, and having some information system that shares results, that shares information. Typically, intermediaries sort of hide the information, builds distrust. So a lot of this is about how do we know that we're all on the same page and we're sharing the information and that we're all know that we're coming out ahead, right? That it's not someone making all the profits and everyone else kind of being squeezed. So I'll just give quickly, build on some of the examples that have come up today and then bring up some different ones just to reinforce each of these points. So if you take a back look at that raspberry case or the fruit case that came up today, why is that a bold step, right? It's a bold step even for the farmers. I believe most of them weren't in raspberries right before. They were doing something else. So they had to jump into something entirely new together, but it would never have happened if they weren't doing it with an aggregator or a visionary, basically, who provided the access to the market, provided the access to technology, and then by providing the security of purchasing the product, also helps access the finance. So that's the kind of idea of something that's bold. It makes sense when you have relatively small farms, you know, to be thinking you really need a high value product for it to make sense. But then you have to really figure out how it is that you're going to come together to, you know, put that together, yeah, how to make it work. Now, where can this go in the future in terms of an inclusive growth? Obviously, what's been achieved is dramatic. It's been primarily substitution of the imports, which is terrific. But my understanding is the quality of these berries is tremendous. And there's no reason why this can't soon be an export product to Europe. The difference then is the volumes are going to be much greater, the requirements much greater, and because as the scale grows, it'll create, again, a broader ecosystem, creating opportunities for new technical service providers, input providers, and what amounts to a much broader cluster, right? So this is just the beginning of an effort where this company can scale. Hopefully others will learn from this and imitate the model and together really create something that's transformative for the economy. Rethinking linkages, I'll just build a little bit on the dairy example, just because when
USAID projects started working with the dairy sector. The issue was that most of them were working at very low levels of capacity. And the reason was primarily the low productivity of the farmers, among other things. So the question was, how does one rethink, again, the system a little bit in ways that you dramatically improve the productivity and the profitability of the farmers so that they become more reliable and better suppliers to the dairies. So I think that over the years in different forms and fashion, introducing different technologies has really changed the nature of the relationship between dairy and farmer, where they understand that they're obviously very synergistic and kind of ultimately in the same business in terms of trying to be successful. And so this is, again, a process. It's something that can keep scaling, keep improving on the value addition. You know, one of the things that one has to think about in sectors like dairy or anything like agriculture increasingly now is going to be the concern with, obviously, dairy, beef, et cetera, is often, and animals critiqued for the impact in terms of methane and and greenhouse gas emissions. And so one of the next opportunities is always to be thinking about how does one continuously move up market in some of the opportunities by being able to differentiate yourself based on better feeding practices that also reduces the GHG and becomes another source of competitive opportunity. So again, dairy industry has come a long way here. There's a long ways to go, both at the farming level and the post-harvest. But again, congratulations for the good effort here so far. Now I'm going to just switch very broadly to another part of the world, just again, just to give example of the importance of aligning the alignment and governance. And the reason I bring up this case, and it's the type of thing that happens many places. So in Tanzania, basically forests were being logged illegally, destroyed, sometimes used for subsistence farming, and again, a real problem for everyone. Why? Partly because the people in communities, the only way they could survive was to support this kind of activity. So the question is, how do you incentivize, how do you align the communities in ways where they actually become the guardians of the forest, and on the basis that they're getting enough income from that forest to make it worth their while to protect it? And so basically, this was a partnership project. In this case, it wasn't USAID. This was with the UK government, Partnerships for Forest. But very interesting in the sense that it focused on a governance model at the village level, where the villages were able to organize the opportunity to figure out how to do both replanting of trees as well as selective forest management of very high value trees that were primarily linked up with high-end companies that make musical instruments for wood, Yamaha and Gibson, et cetera, for guitars in this particular case. But just as an example of again, organizing the system. But key to this was that the villagers themselves had to really see the benefit. They had to see what it was doing for them. And so the most important metric here from their perspective is that some of the early pilots that were done here, the villagers' income increased by 8 times. So it wasn't just a percentage increase, it was 800% increase in the income that came to the villagers, right? So it actually put them on a pathway out of poverty as opposed to just reducing how poor they were, which was pretty dramatic. And then finally, I'll come to the idea of the financial access to finance, which we always talk about. So one of the things that
as was mentioned earlier, this notion of trying to address the market gap in financing through business service providers was an innovation that came out of North Macedonia, a USAID project, maybe starting about 10 years ago. During a recession, with companies like Point Pro and others here who are firms that basically the idea is, let's not do any more studies. You work for a client that needs financing and you don't take no for an answer. You just keep going until you figure out what it is that's going to take to structure the financing or restructure the company or the company finances in a way that it's going to work. And the lesson from that was that companies won't pay for consultants because they don't see the value of a report, but they do see the value in getting the money. So it changed the nature of the business. And that was really a dramatic thing. So the reason I bring this up here is because, as you can see, it continued through the BEP project, but it's also been taken up by a lot of other opportunities. At Palladium, we've used this methodology in Ghana to raise $200 million or help small farmers and businesses in Ghana, for example, access several $100 million for food crops in an extraordinarily remote part of Ghana. Right now, there's a big program with USAID called Catalyze, which is around the world trying to also mobilize several $1 billion of access to finance in different sectors. And one of the applications, one of the efforts in that Catalyze is now in the Western Balkans, where it's also continuing to be successful. So the point being that what's encouraging about this is that, again, it was started in one project. It's now replicated through multiple projects. But even more promising is now these business service providers are people, and their clients are people that recognize the value of what they do and understand how to do it. And so it's a sustainable type of service that continues to go with or without the donor projects. So just to wrap up a little bit, a couple of, again, observations on obviously, BEP really leaves a strong legacy here in North Macedonia, but I think some takeaways, again, thinking about where this goes from here. So a first lesson builds on a little bit your comments, which is kind of the role of USAID or other donors, right, is really to be thinking about these kind of projects as being very early seed capital, right, that helps to catalyze some of this real systemic type of transformation, right? And I think that's really wonderful to see that that's the trend and that's the direction these kind of programs are going, because clearly that's the way you're going to have the biggest impact. One of the big challenges in this system approach is that the people, again, if you look at the rural sector in North Macedonia as an example, or tier 3 apparel, or very small scale sort of adventure tourism, these are all groups that have real challenges getting access to finance, right? Young people in vulnerable communities have a hard time getting the skills they need to get it ahead with their lives, et cetera. So one of the most interesting questions in these kind of systemic approach is, how does one organize these new approaches, these innovative business models, in ways that also helps de-risk and help the people that most need the financing gain access to that finance, gain access to the know-how that they need, and gain access to the markets and opportunities that they need, right? And so I think what we're starting to see is some of the answers can be, right? It can be large enterprises themselves that can be the catalysts, the anchors, the locomotives for that process, and that's hugely important, hugely valuable, where they work
with a whole network of small enterprises, and they can pull them along, right? That's one approach. You know, the ICT hub is another example of a catalyst, right? That catalyzes, that brings together the different pieces of the puzzle and puts it together. The financial advisors, or that we've talked about today, where do they go from here? They can start actually maybe thinking about broadening their service, to think about how do we organize some of these supply chain solutions. How do we link it up with the fact that, especially for any company that wants to export to Europe, is increasingly going to have to focus on the fact that their end buyers are going to want also net zero. And so you have to be thinking about the carbon dimension and how to incorporate that into the supply chain. So these are business opportunities for companies here to continue to perform some of these functions, which is hugely important. But I think, you know, and we also had the case of the BSOs, which are also service providers. They tend to be pre-competitive service providers, whereas the individual companies would be more sort of trying to structure something where obviously they're trying to create a competitive advantage for themselves. But I think if you look at what BEP is and other projects like this have tried to do, again, kudos for the actual results that are generated during the time of the project, but again, it's only 5 years, and within the big context of any country, it's modest in terms of what it can achieve. But the example that it's provided in terms of how to bring about systemic change is really profound, right? And now, again, a lot more of the responsibility passes back to the private sector to see how they can take these lessons learned and really magnify it and be the drivers of inclusive growth in North Macedonia. So thank you very much. Благодарам, господин Туѓандат. Сега почнува кафе паузата. Имаме 30 минути, се враќаме во 11:50 со два интересни панели со учесници во програмата. И по завршување на формалниот дел, сите сте поканети на неформален дел и коктел дружење овде во хотелот по завршување на конференцијата. Се враќаме за 30 минути назад. Добре дојдовте назад. Предлагам да започнеме со првата панел дискусија. На почеток ги повикувам на сцената да се придружат Тамара Тодоровска, специјалист за агробизнис во проектот на USAID за развој на деловниот екосистем. Повели Тамара. Виктор Стојмановски, менаџер за суровина во Бимилк. Стево Пивковски, собственик на фарма. Синиша Стефановски, собственик на ЛК Разбери. И Александар Мариновски, собственик на конфекцијата Кули од Прилеп. Едно извинување во име на господинот Ѓорги Петрушев, кој што заради непланирани активности не беше денеска во можност да биде овде со нас.
Така што на негово место денеска со нас е господинот Стојмановски, менаџер за суровина во млекарницата Бимилк. Добро дојдовте на сите, ви благодарам што денеска сте со нас. Првата панел дискусија е посветена на конкретни и секако позитивни примери во имплементација на private sector engagement моделот, преку кој што овој модел докажа дека може успешно да се спроведува и во нашата земја. Со оглед на тоа дека имаме доста панелисти, очекуваме навистина интересна дискусија, нема да должиме со воведот. За почеток ќе ја замолам Тамара Тодоровска да ни каже малку повеќе и сублимирано за ПСЕ моделот и начинот на кој што тој функционира, на кој што функционира овој модел во приватниот сектор во рамки на проектот. Благодарам, Верица. Се надевам дека сите присутни имаа можност да ги проследат сите презентации кои што ги имаа претходните говорници, затоа што мислам дека овдека навистина суштината се покри на тоа што представува овој модел и зошто е навистина потребно да се трансформира целата оваа соработка помеѓу чинителите во одреден ланец на добавување, сектор или индустрија. Јас од друга страна би сакала малку повеќе да се осврнам на она што проектот USAID за развој на деловниот екосистем успе и практично да го прикаже и докаже и малку повеќе за тоа како ова така наречено партнерство со приватниот сектор би можело буднина да се реплицира и да продолжи да живее, да речем, во помеѓу компаниите и нивните соработници. Најпрво на што би сакала да го истакнам е дека овој принцип се докаже како доста флексибилен и прилагодлив во различен тип на компании, значи тоа подразбира различна големина, различен сектор и подсектор и дури може да зборуваме за најразлични типови на интервенции кои што може да се спроведат. Така, например, ние имавме искуство доста со земјоделскиот сектор и многу подсектори, тука со автомобилската и машинската индустрија, текстилната, па дури и со индустријата за визуелни ефекти и анимација, каде што експериментиравме со еден пристап за зајакнување на работната сила во овие сектори. Меѓутоа, без разлика на профилот на компанијата, да речам, заеднички именител на сите овие интервенции, како што многу пати до сега кажавме, е токму зголемување на продуктивноста. Така што овој поим би можело многу различно да биде сватан од различни компании во зависност од тоа каде лежат нивните вистински потреби за вметнување на овие промени што треба да се донесат. Значи, тоа наједноставно кажано може да биде намалување на трошоците на производство, штедење на ресурсите и времето, зголемување на квалитетот и квантитетот на производството. Меѓутоа, од друга страна може да значи, например, и воведување на сосема нов производ. Тоа станува збор најчесто за производ со додадена вредност или пак стратешко влегување на нови пазари, каде што можеме да зборуваме за една трансформација на целокупниот начин на работата на компанијата, со кој што таа, да речам, полесно ќе се адаптира на целниот пазар. Така што овдека проектот имаше улогата на фасилитатор и на партнер во инвестициите, каде што заедно стратешки се планира, меѓутоа и се носеше заедно финансискиот товар. Меѓутоа, покрај резултатот од самите интервенции, на овој начин кај приватниот сектор се потикна и дополнителни, да речам, интервенции кои што беа иницирани од првичното зголемување на планираната продуктивност. Уште би сакала да кажам дека работејќи и инвестирајќи стратешки и паметно се создадоа услови за да се направат многу поголеми интервенции од тоа што иницијално беше планирано на почетокот. Како што спомна веќе и Дејан, самиот принцип, нели, постојано и ние учевме, се адаптиравме и го зголемувавме обемот на активностите. Така што конечно се демонстрираше дека со паметно поставување на активностите може да се направи една експанзија во економскиот развој. Исто така, морам да кажам дека сето ова е еден процес, комплексен, кој што, каде што се соочуваме постојано, нели, со практични примени во имплементацијата, имајќи предвид дека сме во една активна динамична средина каде условите на функционирање постојано се менуваат, особено во последниве неколку години, каде што не морам, мислам, тоа да го напоменам. Меѓутоа, како што кажавме, самата цел на зголемување на продуктивноста кај компаниите е она што докаже дека токму во вакви менувачки услови и кои што се предизвик за функционирањето и
преживувањето, можам слободно да речем, на компаниите, подобро поминуваат токму оние кои што размислувале на време на продуктивноста и имплементирале некои посовремени процеси. Така, благодарам, Тамара. Како што споменавме и споменаа и сите говорници претходно, земјоделието беше и е една од клучните области во кои што се случуваат интервенции во ланецот на добавувачи, затоа што и самата индустрија е таква. Во овој сегмент доста се работеше во пелагонискиот регион. Господин Стојмановски, во видеото од господинот Петрушев слушнавме во што се состоја интервенциите во рамките на проектот БЕП. Ве молам само накратко, што беа интервенциите, но она што е поважно, кои беа и кои се ефектите од истите? Вака, нашата соработка со USAID започна од 2019 година со набавување прво на спектрфотометрот за контрола на храната. Ниједна модерна нова фарма може да потврди господин Пивковски дека не може да функционира ако нема избалансирана исхрана на животните. Ниту продукцијата ќе биде добра, ниту пак добиената количина и квалитетот на млекото ќе биде добар. Апаратот им стои на располагање на сите наши фармери, го користиме по нивно барање за испитување на храната. 2021 е доста значајна, бидејќи во 2021 дојде до трансформација на 5 фарми, вложување во 5 фарми заедно со USAID, каде што фармите со од врзан систем на држење на говедата премина во пуштен систем на држење, значи на чување на говедата. Значи инвестициите беа заеднички како од фармерите така и USAID и од Бимилк. Значи на фармата конкретно беше инвестирано во скрепери, лигабоксови, крвни забрани, измолзилишта, микс приколки, цистерни за течно измолзување. И што е најголема придобивка кај овие фарми е што тие во минатото биле, значи со 10 на 12 крави. Сега го прифатија предизвикот и огласот што беше на Министерството за земјоделие и штумарство за 100% за увоз на крави. Значи тие ги изголемија стадата во минатото со увоз на од 15 до 30 говеда и го искористи и ова последниот повик на државата исто за увоз на добиток. Така да кај сите овие фармери бројната состојба се дојде до значително зголемување од мини фарма, да кажеме со десетина грла, премина веќе во средно големи фарми со озбилно производство на млеко со околу 50 до 60 грла. Со нормална модернизација, а со тоа автоматски дојде и до квалитативно и квантитативно зголемување на количините на млекото кај фармерите. 2022 е карактеристична што господинот Пивковски и господинот Горанот го прифатија предизвикот за увоз на роботи за молзење. Значи, нешто што е најмодерно и врв во технологијата на фармското производство. Од наша страна, како помош, ќе имаат лактофризери за ладење и чување на млекото, со тоа што ќе ги надополниме нивниот увоз и нивното усовршување. Така, а резултатот кај вас е во поквалитетна суровина, така? Да. Кај на квалитет, значи со самиот увоз на имплементација на роботи за молзење се добива и на квалитетот и на квантитетот на млекото. Значи нема веќе рачно молзење, се е автоматизирано, така да на крајот се добива одличен резултат. Така. Со нас денеска е господинот Пивковски, кој што е фармер од Пелагониско, кој што има долгогодишна соработка со USAID. Може ли да се надополните на Бимилки, на она што го кажува, како вие од аспект на фармери лично и во однос на другите фармери ги доживувате ефектите и помошта која што во изминатите години ја добивте преку овој проект? Благодарам на поканата, поздрав до сите гости. Мило ми е што сум денеска дискутант тука на оваа панел дискусија. Накратко ќе се осврнам едно резиме за мојата фирма. Значи, еве датира, тоа беше еден семеен бизнис, 70 години, кој што мојот дедо, па моите родители се занимавале со сточарство на почетокот, значи за потребите на фамилијата, но покасно, значи, преминува по-професионално во моето работење 2002 година, каде што е регистрирана фирма за производство на млеко, одледување на млечни крави, и од тогаш се занимаваме професионално и секогаш поставуваме нови цели и стратегии
до каде и каде треба да стигне сточарството и делот на производството на млеко. И јас од самиот почеток, значи, бев оптимист дека има услови и во Македонија да се работи на полето во делот на сточарството и за развојот на сточарството, но секогаш не зависат тие работи од нас, зависат од други чинители и други околности во нашата држава, но ние остануваме на патот да истраеме за да ги постигнеме сите оние цели. Значи, почетокот на соработка со USAID, ќе го кажам многу поодамна, значи 2013 година на локално ниво во општина Могила. Тоа беше првиот проект за поставување на систем капка по капка за наводнување, каде што можам да кажам дека нашите фармери, земјоделци секогаш на почеток гледаат скептички на она што се работи, мислат дека нема да биде успешно и тогаш со господинот Волерс, бившиот амбасадор во Република Македонија, ги повлековме првите црева на поставување на капка по капка во Могила и тоа уште на самиот почеток, кога ги меревме резултатите на крајот на годината, видовме дека има благодет, бенефит во производството на пченка и од тогаш еве до денеска, значи тој развој континуирано расте и со поддршка на Министерството за земјоделие, каде што денеска се осовремени тој начин на одгледување на пченка. Оваа година со помош на USAID, би рекол, ова беше невозможна мисија доколку USAID не помогнеше во доделувањето на овој проект за поставување на робот во мојата фарма, затоа што би рекол таа е скапа инвестиција, каде што сам би рекол сигурно немаше да инвестирам да го поставам роботот на мојата фарма, но потенцирам и уште еднаш се благодарам на USAID затоа што го истеравме, би рекол, во овој заеднички проект и на крајот од годината или рекол по една година ќе ги мериме резултатите од поставувањето на овој робот, затоа што знам и сега, значи мојата фарма има висок квалитет на производство на млеко со сите перформанси, би рекол и подалеку од оние европски нормативи што ги пропишува, значи сме успеале да стигнеме со тој квалитет на млеко, но мислам дека со постувањето на роботот ќе добиеме уште подобри резултати и ќе бидеме еден пример во нашата држава за развој на модерното сточарење, да допринесеме до сите фармери кои што сакаат да инвестираат во вакви современи инвестиции. Така, благодарам за визијата. Еднината ќе се вратиме во вториот круг. Друг пример во областа на земјоделието кој што преку овој проект и преку оваа иницијатива даде одлични резултати е производството на малини и сериозната субституција на увозот на ова овошје на домашниот пазар која што дојде во изминатите години. Господинот Синиша Стефановски од ЛК Разбери, заедно со тимот на БЕП направија буквално пресворот во овој пазарен сегмент. Господине Синиша, што всушност направивте, каква е моменталната состојба и ефектот врз вашето работење секако? Вака, прво благодарам за поканата. Поздрав до сите присутни. Цел ми беше да направам нешто за да ги задржам, имам две деца, машко и женско, да ги задржам, да ми останат тука. Затоа и сакав да им докажам дека ако се работи вредно и тука може убаво да се живее и би имало ефект од тоа. Голема благодарност до USAID, Дејан со екипата цела, затоа што многу ни помогнаа, да речам, во стартот. Не сите имаат доволно средства да инвестираат во подигање на нови лозови овошни насади, каде што е дел и малината. Тука они многу ни помогнаа, како што рече и колегата, со системот за наводнување, капка по капка. Значи, тој беше комплетно донација за сите мои идни кооперанти. Ефектот беше огромен. Ако луѓе што немаа систем капка по капка имаат 400 килограми на 1000 квадрати, веќе овие со систем го дигнаа производството на 1500 килограми, што е 3 пати. Видовме многу ефект од тоа. Исто така и квалитетот на малината си дојде до израз. Со самото тоа, значи, од една страна нашето вредно работење, од друга страна успеавме веќе до 90-95% да го потиснеме увозот на малината и да произведеме сами, за да го задоволиме првично нашиот пазар,
Значи, идните планови ни се ширење полека нормално на мрежата на кооперанти и се разбира извозот. Так, споменавте, интересно е повторно да кажеме колку како резултат на оваа интервенција практично се зголеми бројот на кооперанти и на луѓе кои што се заинтересирани да бидат дел од вашиот добавувачки ланец. Па таму пишуваше 19, веќе сме на 32 кооперанти. Истава приказка да речем што ја направивме у Тетово и Полошкиот регион, сега ја шириме и во други региони на Македонија, значи Пробишти ни е едната станица, другата е Ресен. Значи и таму планираме да го направиме исто во ова што го направивме во Тетово. Работиме полека затоа што првично гледаме да тоа што ќе го произведеме да ни биде 90-95% ова проценти продадено или договорено производство, за да не влеземе во еден хаос, каде што би имале многу кооперанти, многу малина и после да не знаеме што да правиме со неа, така да полека го развиваме ова планирано. Благодарам многу. Друга индустријска гранка во која што БЕП направи интервенција е текстилната индустрија, која што, како што знаеме сите и на глобално ниво, не само во нашата земја, се соочува со бројни предизвици. Господинот Мариновски од конфекцијата Кули во Прилеп направи доста интервенции, промени, реформи во изминатите години во работењето и се трансформира од класичното лом производство, типично за македонската текстилна индустрија, кон full package работење. Може ли, господине Мариновски, да ни кажете како успеавте или како успевате во овој процес на транзиција и која и каква е улогата на БЕП во процесот? Благодарам за поканата. Ретко кој вложува во текстилната индустрија и голема благодарност до УСАИД што заедно помогнавме на мала предсе фирма да обстани во Македонски Брод. Ајде да почнам на почеток како се познаваме со Дејан и екипата многу одамна. Дејан дојде до идеја како да текстилната индустрија да ја ставиме во програмата на USAID. Една мала фирма од Македонски Брод имаше потреба од интервенција, набавка на нови машини, промена на условите за работа, заеднички настапивме и таа фирма во моментот рентабилно работи. Еве веќе неколку години ги поминавме сите кризи заедно и е од голем помош за нашата фирма да ја направи таа трансформација од лон во full package. Пред се лон производството е сите материјали, помошни материјали ни ги набавува странецот, ние само работиме и испорачуваме. Како текстилната индустрија почна да оди надолу и да тони, мораше да најдеме начин како да смениме, како да промениме, за да обстаниме тие инвестиции што веќе 30 години ги правиме да ги задржиме. Веќе имаше голем одлив на вработени, не само во нашиот регион, и во цела Македонија. Трансформацијата од тој лон во full package не беше лесна, мако трпна и долготрајна. Сепак има многу инвестиции, многу вложување во човечки ресурси, а и големи временски периоди каде што треба голема сума на средства да се одделат. Факт, еден мал пример ќе ви кажам дека од почеток на сезона до завршување на сезона имаме до 6 до 7 месеци самостално инвестирање. Сепак тоа, за да може да се издржи, дојдовме со кредити, со нормални услови кои што ни ги нудеа банките и пред се благодарни сме тоа што обстанавме и сега сме многу повеќе рентабилни. Фактички со лонот работевме за центи, а сега работиме за евро. Так, а конкретно оваа интервенцијата што ја кажувате во однос на конфекцијата во Македонски Брод, како се реперкуира тоа врз вашето работење? Да, таа интервенција што направивме во Македонски Брод, во тоа рурално место е тоа што нашата компанија е специализирана за тешка конфекција, тоа се сакоа капутите, а во Македонски Брод таа фабрика беше специализирана за здолништа, панталони, сукни и фустани. Со тоа што на пазарот настапивме заеднички и како пакет беше многу битно за да ги земиме тие производи.
Така, благодарам. Ќе се вратиме на тема иднина и продуктивност, ќе се вратиме накратко уште малку кај млекопроизводството. Стојмановски, слушнавме за ефектите, слушнавме за тоа што БЕП направи и како помогна во целиот процес. Проектот завршува. Како вие како компанија лидер во тој регион ќе ги продолжите практично интервенциите за да го задржите темпото кое што веќе го започнавте? Па вака, значи БИМ како лидер во регионот, не само во регионот и во државата, има своји инвестиции уште од 2000 кои датираат уште од 2008 година кај фармерите. Значи секоја година БИМИЛК има свој пакет на пакет кој вложување кој го инвестираме во фармерите. Така на пример, ова година веќе инвестиравме во една селка, миксерка од 10 тони, имаме до сега 2 системи за молзење инвестирано, инвестиравме во еден трактор и во планот ни е до крај на година поставување уште на 4 системи за молзење. За следната година имаме во тек е разработката на планот за инвестиции во што би се состоело. Најголем процент од парите што ќе ги вложиме ќе одат во опрема за фармско производство, за унапредување на фармското производство, значи за олеснување на фармерите во процесот на молзење и припремање на храната. Значи ќе се сконцентрирам повеќе на системи за молзење и миксерки за припрема на храната. Овој процес трае со години и ќе продолжиме исто на истиот начин. Тоа е независно од USAID, тоа си е наша внатрешна инвестиција. Се таргетираат фарми кои се средни и средно големи, значи со околу 300 до 500 литри дневно. Значи наша идеја и наша цел е да се постигне квалитетно производство кај нив, континуирано производство, значи да не варира количината на млекото и да добиеме и на квалитет и на квантитет кај фармерите со инвестирање на таа опрема. Така што вашите интервенции продолжуваат. Господин Пивковски, спомнавте дека тешко било на почетокот и претпоставувам во голема мерка и сега да се убедат фармерите во одредени интервенции кои што на среден или долг рок треба да дадат ефекти. Каква е сега состојбата со оглед нели на контекстот околу снабдување со млеко? Дали ќе го искористите моментот да ги фатите бизнис можностите кои што стојат на располагање? Ризиците секогаш постојат во секој бизнис, така и во млекопроизводството, но тие работи малку ги истражуваме од поодамна. Тие ризици се сведени, би рекол, на минимум и мислам дека во ова работа нема ризик, затоа што кога ја знаеш работата, кога имаш волја, кога, би рекол, еве, овој проект се заокружи финансиски, ни останува уште нашето работење, затоа што претходно не биле. Јас, да речем, сум бил во Америка, сум посетил, сум видел како функционира млекопроизводството, сум бил во соседството, во Србија, во Шведска, во Данска и од прилика знаеме и не очекувам некои големи ризици, мислам дека ќе имаме успешна приказна, успешна инвестиција со роботот и ќе дадеме поттик на сите оние, би рекол, еве, како колегата што кажа, да ги оставиме нашите млади, затоа што ќе му оставиме едно современо производство на млеко, нашите деца да останат на нашите фарми, да не одат во западните земји, затоа што, еве, да не плачиме секогаш, викам дека и тука може да се заработува, може да се живее еден нормален живот. Ги охрабрувам сите оние млади фармери, ги има, се уште ги има во нашата држава, да доаѓат, да разговарат, да разменуваме искуства. Тука е USAID, тука е Дејан, тука е екипата, каде што во оние, би рекол, почетни моменти со поддршка од USAID би можеле сите да чекорат со побрзи чекори. Така, сублимирано вашите идни планови се, инвестициите продолжуваат и зголемување на количините. Па секогаш е така, знаеш, кога јас кажав далечна, да не 2002 година сум направил една стратегија, еден 5-годишен план и сум кажал, па ова е сега крај, но во сточарството, во земеделието никогаш нема крај и апелирам до сите оние фармери и земеделци кои што се денес присутни, нема, да речеме сега е почетокот и заврши тука, но современото производство, новите технологии даваат нови предизвици и би рекол секогаш после 5 години доаѓаат нови идеи, нови предизвици, секогаш треба тие, би рекол, нови токови на современото сточарство да се пратат и да ги носиме во нашата држава воедно.
би рекол тука конкретно ќе се задржам малце подолго за побрз развој во делот на сточарството. Мислам дека тука малку би рекол виновна треба заеднички да настапиме ние како фармери, од една страна Министерството за земјоделие, каде што треба да се прави една 5-годишна и една 20-годишна стратегија, каде што сите треба да се движиме по таа патека, не само кога ќе дојдат лошите моменти, кога ќе цениме премногу храната, енергијата, еве доаѓаат такви тешки моменти, затоа треба да се осврниме сите чинители во земјоделието, да се осврниме за производството на нашата храна во нашето земјоделие, затоа што е најпотребното нешто за опстанок на човештвото и конкретно за нашата држава. Така, благодарам. Господин Стефановски, ја споменавте продуктивност, колку ави количини се произведувале пред и после системот капка за капка, како ќе се одржи нивото на продуктивност во иднина? Дејан нешто ми спомна дека веќе се во плани, во подготовка некои иновативни решенија, може ли да споделите со нас како, на кој начин продуктивноста да расте? Видете вака, први најголема сатисфакција за мене е тоа што во овие 4-5 години ја дигнавме потрошувачката или конзумирањето на малина тука во Македонија. Значи, тоа ми е сатисфакција број 1. Втората ми е задоволните кооперанти што стојат зад мене. Подигањето на продуктивноста го планираме со модернизација во бербата. Значи, веќе првиот чекор е направен, направивме машина за берење, тука во Македонија, значи ја патентиравме машината. Се надевам дека, иако имаме некои проблеми, да речам, затоа што малината е многу специфична, не сака физички допир многу, сите знаеме колку е нежна, машината работи на принцип на дување и мислиме дека ќе имаме голем успех, затоа што веќе ја пробавме минатата година. Резултатите беа перфектни, затоа што таа машина негде ни заменува од 60 до 70 луѓе, што да збориме реално денеска многу тешко се наоѓаат, затоа што тоа е работа што трае 1 месец и стварно верувајте, тешко се наоѓаат луѓе за берба, ние веќе го направивме тој чекор со машината. Кооперантите што се со над 1 хектар, сите ќе аплицираат за неа на наредниот повик што ќе биде од ИПАР. Тука голема благодарност и до програмите што ни ги нудат преку Министерство за земјоделие. И се надеваме дека во иднина бенефитот од оваа работа ќе биде уште поголем. Така, благодарам. На тема продуктивност и прашање во важи и за господинот Мариновски, како да се зголеми продуктивноста и во текстилната индустрија. Слушнавме дека замената на машините и на стариот машински парк е предизвик. Како вашиот позитивен пример да се мултиплицира на целата индустрија или на поголем дел од истата? За да им добиеш еден добар квалитет, посебно во ова време, мора да се промени и да се автоматизира машинскиот парк. Сепак во текстилната индустрија претходно немаше толку многу автомати, но во овој период сега, да не речем буквално, има автомати скоро за се. Во последните 3 до 4 години вложивме премногу во автоматизација на машинскиот парк, поставување на фотоволтаична централа, и мислам дека продуктивноста е зголемена за едно 30 до 40%. Тоа не беше пракса претходно, но со новата технологија, сигурно, како што кажа и другите, се добива многу на продуктивност и квалитет. Пред се, ова е монда индустрија, без квалитет и продуктивност не можеме да обстанеме. Така, предизвиците во односи на целата индустрија, би можели ли еве некој совет да споделиме што би бил и за другите, затоа што навистина од оваа индустрија доаѓаат и вести кои што се прилично загрижувачки со оглед на трудоинтензивноста на индустријата? Нашата гранка е трудоинтензивна, тоа значи многу вработување во една компанија. Јас прво би советодавно би делало до секој мој колега во текстилната индустрија полека да се префрла од лон на full package, заради тоа што одговорноста ќе биде негова поголема, со повеќе вложувања ќе добија повеќе. Текстилната индустрија
возрастната граница на текстилната индустрија на вработените е висока и сепак мора тоа да го замениме со автоматизација. Со секое вложување, секој ден се враќа назад, сигурно. Ние, како што кажа, последните 3 години колку што имаме вложено, немаме во предходните 27. Ајде кај мене, татко ми го отпочна тој бизнис, секое моје вложување имав проблем, но на крај кога видовме дека стварно се исплати, сега веќе и тој навикна дека мора да продолжиме така. Така, тоа е поентата, апсолутно. Ова се само дел од примерите практично кои што БЕП ги направи како интервенција во македонските компании. Сега предлагам Тамара сумирано да ни каже малку повеќе околу конкретните параметри и постигнувањата кои што ги имате во приватниот сектор. Повели Тамара. Да, добро, кога ќе видиме ретроспективно зборуваме за 5 години активна работа, која што дури можам да кажем слободно и во пандемијата и дури сега во екот на новата економска криза, овие интервенции не затајуваат, туку само се прилагодуваат на новонастанатата ситуација. И можам да кажам дека баш сме горди дека за целиот овој процес преку партнерството со приватниот сектор успеавме да соработуваме со 53 водечки компании и дури 466 крајни корисници или примарни производители, како сакате наречете ги. Ево, например, кога земаме земјоделскиот сектор, каде што се карактеристични, каде што ова индустрија се карактеристични оние долги ланци на добавување, токму таа причина овде имаше можеби најмногу можност да се експериментира и да се применуваат најразновидни активности. Од друга страна пак, субсекторски, млекопроизводството беше дефинитивно гранка од земјоделството каде што најинтензивно се работеше. Можеби поради тоа што примарните производители овдека покрај тоа што имаат обврска да се грижат за добитокот, паралелно имаат една многу важна операција, а тоа се поледелските активности, имајќи предвид дека во млечното говедарство фармерите најголем дел од кабастата храна и самите ја произведуваат. Така што целта на сите овие интервенции во млечното производство беше пред се нормално да се зголеми квалитетот и квантитетот на оној главен аутпут, тоа е млекото. Понатаму да се намалат работните часови кои што се потребни за изведување на одредени операции на фарма. Секако да се зголеми ефикасноста во исхраната која што може да достигне и до 70% од вкупните трошоци во производството, да се зголеми благосостојбата и секако да се превенираат оние здравствени состојби кои што негативни, секако кои што може да дојдат од несоодветни услови на одледување. Така што овдека може слободно се каже дека се интервенираше на најразличен начин и успешно се спроведа иницијативи со 16 водечки компании и 279 фармери. Дали тоа беше преку помош со кофинансирање на опрема или преку некакви обуки, меѓутоа крајната цел тука секако беше на некој од овие начини да финално се зголеми продуктивноста. Генерално тоа што можам да го кажам е дека со сите овие интервенции успешно се зголеми еден квантитативен податок, значи 12%, како што се спомна и во некои од претходните презентации, успеавме да го зголемиме производството на млеко, количините, и ова е нешто што е во рамките на очекуваните резултати што опремата со која што ние интервениравме може да го донесе. Секако опремата влијае и на хигиенскиот аспект и успешно се намали бројот на соматски клетки и бактерии во млекото, што не знам за обичен корисник колку значи што купува нели млеко во продавница, меѓутоа тоа е многу важен аспект кој што со години се бориме сите да стигнеме до некој подобар стандард. Понатаму во поглед на времето, секоја од опремите кои што се кофинансира на фарма успеа значително да го намалат времето за потребните операции кои што се изведуваат. Еве да објаснам по-конкретно, например, автоматскиот систем за изѓубрување, тоа го намалува и за 100%. Например, ако претходно му требале на фармерот 6 часа да го собира ѓубрето со количка рачно,
Сега со автоматскиот систем за изѓубрување тој воопшто не троши време на тоа, поради тоа што самиот систем си работи независно. Од друга страна, автоматските системи за измолзување исто така докажаа голема ефикасност во штедењето на време и до 50%, со тоа што, например, пластично кажано, доколку претходно му требале на фармерот 5 часа, да речеме, за да ги изведе двете молзења во денот, со се миење на целата опрема и ѓумови, со автоматскиот систем за измолзување се надминуваат голем дел од овие, речем, предизвици и се намалува времето на 1,5 час дневно. И уште ќе го спомнам и миксерот за сточна храна, кој што беше исто така една од најчистите интервенции. Тука значително се зголеми ефикасноста во заштита, да речем, на часови и до 70%, со тоа што ако претходно биле потребни, да речеме, 3 часа за хранење на кравите во текот на денот, сега тоа се прави за помалку од половина час. Има тука и други придобивки покрај времето, затоа што еве конкретно миксерот подобро ја меша храната, подобро кравите ја искористуваат, помалку енергија трошат за обработка на нутритивните материи и сето тоа финално пак донесува до квантитативно да се зголеми количината на млеко за кое што зборуваме. Ако ова се представи во пари, еве според моменталните цени на млекото, може да се каже дека годишниот приход на фарма, се зборуваме за фарма од прилика 60 на грла и веќе 30 молзни, да речеме, дима, каде што можеме да зборуваме за до $14,000 зголемување на годишните приходи, што пак јасно кажува дека голем дел од овие интервенции би можеле да се повратат за 1 до 2 години како повратна инвестиција, зборуваме овдека. Така што дефинитивно брзо се исплатат и брзо се гледа продуктивноста и ефектот на фарма и заради тоа, како што спомна Дејан и во претходните интервенции, во претходната презентација, сите овие интервенции повлекуваат дополнителна лавина, да речем, на инвестиции, заради тоа што кога ќе се реши еден проблем со продуктивноста, доколку се реинвестираат парите, може веднаш да се действува на нов проблем. За роботите веќе спомна и не би сакала тука многу да должам, поради тоа што сакам само да кажам дека ние сме горди што ете токму преку овој проект двајцата фармери Стево и Гуран се пионири во оваа област, поради тоа што не може веќе да се замисли едноставно современо интензивно млекопроизводство и конкурентност на пазарот, не само дома, туку и надвор, без примена на овие најсовремени технологии како што е роботот. Ги очекуваме резултатите до крајот на оваа година, меѓутоа не се сомневам дека ќе бидат позитивни и само се надевам дека оваа интервенција ќе биде само поттик и за останатите фармери какви што знаеме дека можеби не се многу, меѓутоа сепак ги има од тој калибар и да се охрабрат и тие да интервенираат со ваков тип на опрема. Има уште многу да се зборува за млекопроизводството, меѓутоа тука ќе престанам за да можам на другите сектори да се насочам. Синиша голем дел од резултатите, например, во производството на малина ги покри. Она што, како што и ти самата кажа, е фасцинантно дека овдека се случи една целосна трансформација на секторот и се доби како резултат скоро па може да се каже 100% замена на увозот на малина, кој што денеска се задоволува исклучиво со домашно производство. Сега нареден чекор е нели да се освојат нови пазари, а за тоа да се случи треба да се реплицира истиот овој модел и на други региони, како што веќе впрочем Синиша и започна. Меѓутоа и ние од годинава имаме уште еден нов стратешки партнер, а тоа е компанијата Аерус од Пробиштип, каде што се обидуваме истиот овој модел што се случуваше во Полошкиот регион да се реплицира и таму да ги даде истите резултати. Зборувано во бројки, тоа не дело тоа да речем спомна Синиша, меѓутоа еве хронолошки гледано, каде беше секторот кога започна проектот. Се започна од 3 кооперанти, денеска има 32, се започна од 1,7 хектари, денеска има 17, се започна 28 тона производство годишно, сега имаме потенцијални 160 и цената можеби независно од сите овие случувања, меѓутоа секако имаш удел, многу се покачи во целиот овој период, така што од некоја просечна цена од 62 денари денеска зборуваме за над 220 денари по килограм малина.
Би сакала уште накратко да спомнам два сектора кои што не се денеска за жал присутни на овој панел, кои што се имплементира со цел да се пилотираат активности кои би помогнале полесно да се пишува една мерка која што спремаме со Министерството за земјоделство, ќе ја спомнам подоцна. Тоа е секторот за производство на свежо и од друга страна преработка на зеленчук. Овдека интервениравме најпрво со зголемување на продуктивноста во секторот за производство на свеж кромит. Тука главната наша мотивација беше да се намалат инпутите во производството и со тоа да се намали цената на чинење на единица производ. На најразлични начини исто така вдека можам да кажам дека помогнавме, најпрво со системот капка по капка, понатаму со калибратор за кромит и последно со најразновидна приклучна механизација за трактор. Она што можам да го сумирам како ефект е дека исто, да речем слично како и кај малината, со системот за наводнување се доби и зголемена финална количина на производ за 6%. Меѓутоа не треба да се занимари и тоа дека се намали 35% од вкупната количина на ѓубриво и 30% од вкупната вода намената за наводнување. Имаше доста придобивки во преостанатата опрема, кои што секако на крајот донесо до тоа фармерите подобро да соработуваат и на хоризонтална и на вертикална основа, имајќи предвид дека дел од опремата самите, да речем, ја делат како во еден вид на кооператива, и со самото тоа придонесоа да бидат поефективни во производството и да ги намалат трошоците и инпутите. Последниот сектор во кој што интервениравме годинава, како што кажав, беше преработката на зеленчук. Стана збор за компанијата Ларсот Штип. И овдека имавме на навидум, да речем, едноставна интервенција со кофинансирање на пластични палети кутии, кои што помагаат полесно да се манипулира во сите делови од производството, да речеме, кај сите чинители во добавувачкиот ланец, од самите производители, соберни центри и на крај преработувачите. Така што не би сакала уште многу да должам, меѓутоа сакам да кажам дека некојаш и вакви едноставни интервенции, кои што нели ќе речем некој што се тоа пластични кутии, може навистина значително да го намалат трудот, да го подобрат, да речеме, чувањето на самите производи, загубите при транспорт и така натаму. Така што еве накратко тоа е тоа, меѓутоа доколку има некој заинтересиран можеме да дискутираме. Но одлично сублимирано вака пластично да доловиме, затоа што кога зборуваме само за бројките и кога зборуваме за конкретните работи што се направени, навистина се добива различна слика. Предлагам да дадеме можности од публиката да постават прашања до денешните дискутанти во рамки на првиот панел. Повелете кој сака да праша, нека крене рака, ќе ви биде доставен микрофон. Не верувам дека се кажавме. Повелете. Еве овде во Калин. Само микрофонот да ви го дадат. Ве молам, представете се. Да се представам. Калин Бабушко, Македонија Експорт. Прекрасни презентации. Супер ви е проектов на USAID. Само имам прашање до представникот од USAID. Гледам дека има само техничка поддршка. Дали овој проект даваше и поддршка до компаниите и во консалтинг, односно Александар спомна една многу интересна работа, предете од лон во брендирање, дали и на тоа беше насочено овој проект и какви се резултатите таму? Слуша? Благодарам. Спомнав на почетокот, не знам, може би го пропуштивте тој дел, каде што кажав дека сме помогнале на преку 279 компании. Тука станува збор за компании кои што не биле само поддржани со опрема, туку најголем дел од нив биле поддржани преку некаква обука. Конкретно, нашиот проект е свесен дека напредокот со технологијата оди рака под рака со
теоретското знаење, односно како што вие велите консалтинги и обуки. Она што се спроведе во рамките на овој проект, пред се беа 6 големи обуки од страна на една израелска група која што работи во унапредувањето на земјоделскиот сектор, и тука беа покриени на различни области, пред се од хигиена на молзење до ефективност во исхраната и така натаму. Понатаму имаше обука која што се изведе за користење на машината за режач на папци. Таа не ја спомна во интерес на времето, меѓутоа беше една од најинтересните, можам да кажам, интервенции кои што има еден голем ефект на повеќе фарми, поради тоа што ваквиот тип на услуга во моментот на терен затајува, односно нема доволно ветеринарни техничари кои што би можеле да изведат оваа услуга, а од друга страна пак и до 70% од кравите во стадото се затекнати од една состојба која што народски се вели куцање, и истата влија да се намали продуктивноста на млеко и здравствена статус на животното. Така што оваа обука ја поминаа преку 200 фармери и исто така беа вклучени и локални ветеринарни техничари кои што денеска работат токму со фармите во Пелагонискиот регион за да се надминат овие предизвици. И уште една крајна обука имаше за НИР. Тоа е еден современ систем за автоматска детекција на хемискиот состав, односно нутриентите на храната, со кое што фармерите можат да видат со каков точен хемиски состав на храна располагаат и како по-ефективно да го направат оброкот оптимален во однос на потребите нутритивни на стадото. Значи, да сумирам, да, проектот имаше, да речем, обрна внимание и на практичниот аспект. Дополнително секоја опрема која што беше дадена, фармерите имаат за неа обука како да ја користат и ние од самите вендори кои што ја набавуваме опремата, тоа го бараме како еден од најглавните критериуми, истата да биде доставена, да има располагање човек кој што ќе ги обучува фармерите и понатаму ќе им биде постојано поддршка техничка во процесот на користење. Се надевам одговорив. Благодарам, Тамара. Имаме овде уште едно прашање, повелете. Да, јас сум Ванчо Попов, деловно на колегата или не знам да му одговорам. Кога кажа Александар за него и за Дејан, треба да се каже дека сврзано ткиво јас бев као консултант и бев вклучен во тој проект. Значи, после тоа работевме и на други проекти со Фитар и на некои други проекти, така што консултантите, јас би кажал дека му помогнавме и на Дејан и на Александар за да трансформацијата биде многу по-безболна и по-ефикасна и по-корисна на некој начин. Така, тоа би сакал да не ги забораваме консултантите апсолутно. Ајде, чао. Благодарам. Повелете дали има уште некој друг за дискусија, за прашање, за коментар? Така, доколку нема, еве јас уште малку би ја доподпрашала Тамара, едно логично прашање кое што секогаш се наметнува, особено кога има позитивни резултати, а некој проект завршува, е што понатаму. Како да се планира иднината, како да се мултиплицираат ефектите и како тие да останат живи и понатаму. Одржливоста. Да, добро, неколку пати тоа се спомна до сега и тоа е нормално. Значи, основните принципи на овој модел се меѓу другото да креираат и услови за реплицирање и одржливост. Затоа што нели сета оваа работа што ја спомнавме дека е направена е резултат на многу труд и како што спомна и Дејан во неговата презентација, не беше ова нешто што се случи одеднаш, туку што беше макотрпен процес кој што уште од почетокот нели започна со голем број на дискусии, докажување и резултати за да стигнеме до тоа што е денес. И сега нели логичниот чекор е како да го задржиме тоа ниво и како што реков преска да продолжи овој принцип да живее во приватниот сектор. Така што ние како проект можам слободно да кажам дека си земавме како обврска да се осигураме дека ќе оставиме едно тло врз кое што ќе може во иднина овие активности да продолжат да се градат. Ги слушнавме нели представниците од приватниот сектор кои што денеска тука се присутни со нас на панел дискусијата и
ги слушнав како и самите потврдуваат дека ваквиот стратешки пристап функционира и дека и тие самите во иднина ќе продолжат да применуваат ваков тип на интервенции. Можам слободно да кажам дека со ова имаме потврда дека едниот дел од алката, да речеме, е осигуран. Меѓутоа, она што, да речеме, малце по-дискутабилно, станува збор за нашата улога на фасилитатор или подпомагач, што ќе биде кога, нели, проектот ќе заврши, ние ќе се одиме, кој ќе преземе таа улога. Природно е, нели, ова улога да преземат институциите, надлежните министерства и нивните помошни органи, така што уште од самиот почеток на проектот воспостави соработка со надлежните министерства и самите тие кажаа во своите воведни обраќања како започна целата оваа соработка и каде сме денеска, да речам, во целиот тој поглед. Покрај тоа што постојано имаше, да речам, пропратни активности кои придонесува кон оваа сложувалка, еве можам да кажам во овие финални фази на проектот зборуваме веќе за институционализирање на овој модел преку развојни програми кои што две надлежни министерства веќе се во план да ги спроведуваат, односно Министерството за економија веќе за прв пат спроведе една ваква програма за поддршка на развојот на ланците на добавување во преработувачката индустрија, без разлика, нели, на секторот. Оваа мерка, како што беше спомнато, се пишуваше уште 2020 година, меѓутоа поради пандемијата не беше во можност да биде спроведена и затоа токму оваа година прв пат успеа да се спроведе повикот во текот на изминатиот месец. Се уште не се знаат конкретните резултати, мислам дека се разгледуваат апликациите кои што се пристигнати, меѓутоа верувам дека секогаш е добро дојдено да му се даде ваква прилика на приватниот сектор и сигурно сум дека има доста апликации за рефундирање на дел од средствата од оваа програма. Втора работа на која што работиме во поглед на одржливоста е активност слична на ова, која што се спроведува со Министерството за земјоделство, водостопанство и шумарство и водостопанство. Таа е активноста за креирање на така наречената мерка 125, која што ја има, да речем, истата улога на зајакнување на добавувачките ланци, меѓутоа овој пат во земјоделскиот сектор. Накратко кажано, целта на оваа мерка е, нели, да постигне поголемо ниво на иновативност, да ги зајакне врските помеѓу чинителите во добавувачкиот ланец, да го подобри маркетингот, квалитетот на производите и така натаму. Оваа активност активно ја работиме во моментов, веќе се изведува сите, да речам, состаноци со приватниот сектор, се одржаа сите фокус групи врз чија основа, да речем, ќе ја напишеме оваа мерка, за да може во иднина да го понуди токму она што прецизно му е потребно на земјоделскиот сектор. Она што е најавено е дека мерката е веќе ставена во програмата за наредна година како дел од националната програма за поддршка и развој на земјоделството. Очекуваме да се спроведе истата и да биде, да речем, еден вид на продолжување на тоа што проектот го работи и да помогне да чинителите во земјоделскиот сектор имаат еден полесен пристап до финансии кога станува збор за инвестирање во своите капацитети и нели зголемување финално на продуктивноста. Тамара, ти благодарам на деталните и исцрпни одговори. Благодарам многу на денешните дискутанти во првиот панел и времето кое што го одвоија за да ја раскажат својата приказна. Верувам ќе биде инспирација и за други компании. Ви благодарам многу. Не. Уште еднаш благодарам на дискутантите и учесниците во првиот панел. Во вториот панел ќе зборуваме за една друга тема, а тоа е
поттикнување на развој на работната сила и покрај тоа што проектот во самиот старт, онака како што беше дизајниран, немаше за цел и план да работи во полето на развој на работната сила, но поради големиот интерес на компаниите да инвестираат во ова поле, значи проектот реши да имплементира ПСЕ пристап во така наречени модели обука за вработување. Ги поканувам на сцената да ни се придружат господинот Дејан Јаневски, директор на проектот, господинот Сашко Наков од компанијата Амфенол, господинот Спирко Златков, директор на Средното училиште Гошо Викентиев од Кочани, господинот Кристијан Даниловски од FX3X, мислам дека ќе ни се придружи наскоро. И всушност да, ќе се вклучи преку стрим, и господинот представникот Патрик од делегацијата на германско стопанство во Република Северна, Патрик Мартенс, директор на делегацијата на германското стопанство во нашата земја. Добре дојдовте. Како што најавив, станува збор, ќе зборуваме за една тема која што е многу актуелна во Македонија, станува се поактуелна, веројатно така и ќе остане, тоа е работна сила, квалитетна работна сила, недостиг на работна сила. Јас за почеток би предложила да ни каже господинот Дејан Јаневски како всушност дојде до тоа да се вклучите во овој сегмент на работа за кој што, како што кажавме, првично не беше планиран да биде поле на интервенција на БЕП. Благодарам, Верица. Ја како што кажав и на презентацијата, што од самиот почеток кога одевме на терен да бараме, да истражуваме можности за private sector engagement, доста компании доаѓаа кај нас и рекоа ние сме спремни да инвестираме ради тоа што нема луѓе. Сега ние не требаше тоа да го работиме затоа што на нашиот пазар постојат неколку проекти, сериозни проекти кои што го работат тоа, но решивме да експериментираме у private sector engagement во една многу мала пазарна нишка. Ние тоа го викавме training for employment, значи обуки за вработување, брзи, ефикасни. Спомнавме дека верифициравме официјални обуки, но нашата идеја не беше да верифицираме официјални обуки, него да и помогнеме на компанијата што е можно побрзо да вработи луѓе. И тука имаше одреден одзив, имавме повеќе интервенции, некои поуспешни, некои понеуспешни. Од тие интервенции научивме уште нешто, а тоа е што сега се зборува многу за атрактивни работни места. Тоа е многу релативен поим, што значи атрактивен на работно место. Атрактивно работно место може да речете, ќе ја земам списокот од статистика кои се најголемите плати, па ќе ги дефинирам по таков вид на атрактивност, па сега сите треба да видиме IT, ICT, технологии и така дале. Или, например, уметник може би не би се сложил со такво нешто. Што значи атрактивно работно место? А од друга страна, свативме дека има многу отворени работни места од кои може многу добра живеачка да се направи, но на жалост имиджот е изгубен на тие работни места. Тоа се најчесто позиции во фабрики, има некоја идеја за како тоа изгледа, дека тоа е тешка, макотрпна работа, не знаејќи дека и ICT е тешка и макотрпна работа, ако треба да седиш на столица 12 сати да кодираш. Муаветот е што ние свативме дека има потреба да младите се информираат за сите можности кои што се отворени таму надвор, и затоа заедно со Министерството за труд, Министерството за образование, UNDP и швајцарскиот проект IFORI, навлеговме во една кампања која што викавме "Снајди се со стручно". Идејата таму беше малку направена, целта на кампањата беа млади луѓе, па имаше многу интересни така смешни моменти, подобро да бидам добар фризер, него лош адвокат, подобро да бидам подобар заварувач, него лош забар. Идејата беше да се врати малку имиджот на тие професии кои што пред 20 години ги имавме, беа како се вика, атрактивни и наеднаш овие последниве 20 години сите сакаме да бидеме менаџери, економисти, правници, а кој ќе го произведе компјутерот на кој што ќе работи, тоа не прашуваме. Значи, апел беше да
наводно, таа кампања продолжи после нас, но такво нешто ќе мора и во иднина да се прави. Зашто? Затоа што ќе мора да се разбере, затоа што математиките и нашите математики покажуваат дека многу добра работа може да се направи, многу добар живот може да се направи од фризер. Ама нема да биде преку ноќ, како што гледаат младите на YouTube, нема милионери преку ноќ да бидат, него ќе треба труд. А најголем дел од животот, најголем дел од ние преку ноќ не стануваме милионери, него треба многу труд. И тоа е таа една порака што сакаме да испратиме и нормално ние соработувавме со сите проекти со тоа што се држевме во нашето поле, не навлегувавме во високо образование, не навлегувавме и покрај тоа што соработувавме со средно насочено образование, не навлегувавме во самото законодавство и така натаму, едноставно гледавме да помогнеме на таков начин многу кратки обуки за вработување и мислам дека тоа донесе одредени резултати. Сега што понатаму, како тоа понатаму да заживее, кај одржливоста понатаму. Така. Може би одговорот за тоа како да заживее или како еден успешен модел кој што се случува во Кочани во компанијата Амфенол, странска директна инвестиција, направи интересна интервенција, нешто што до ден денес функционира. Господинот Сашко Наков ќе ни каже што всушност се случува и се случуваше таму и која беше улогата на проектот во целата оваа работа. Најпрво да се заблагодарам за поканата и за учеството на овај панел дискусија. Ја би сакал да нагласам дека ние со USAID и со Дејан и екипата соработуваме уназад години и за нас беше значајно, улогата нивна беше во овој проект еден вид на иницијатор и поддршка на проектот, бидејќи некојаш, знаете, ние двете страни сме блиску со техничкото училиште, знаеме дека треба некако да го тоа направиме и тоа некојаш недостасува моделот како да тоа се испрофилира, како да се изреализира, некој искуство кои што они го имаат, да речеме, од други држави или од други локации. Така да беше многу корисно во таа насока и јас сметам дека беше многу успешно. За нас беше многу корисно, бидејќи Amfenol Technology Македонија е компанија која перманентно расте. Ние имаме секоја година, да речем и оваа година ќе имаме околу 20% раст. Тоа значи дека сега сме 2700 вработени, ако почнал проектот сме биле околу 1300, некаде скоро дупло сме сега. Значи, како ни помогнало да аспект да не толку директни можеби вработување, сигурно дека и директни, меѓутоа и индиректни, ни помогнало да аспект на да речеме повеќе луѓе да бидат опфатени. Имавме промоција во целиот регион, сега сме од регионален карактер, како што и училиштето пред се. Нашата улога беше тука да едноставно ја опремиме тој тренинг центар со наша опрема, да го малку пофино дотераме, слично на условите кои што ги имаме кај нас, за да можат децата секојдневно да може да ја приближиме компанијата едноставно до децата, да имаме пристап до нив и да можеме да ги профилираме полека за да бидат спремни за да почнат кај нас поспремни и подготвени да работат. Мислам дека успеавме во тоа и дека проектот својот ефект го дава и сега, како што и кажа Дејан, тоа и понатаму ефектите се гледат. Проектот завршува, меѓутоа ние тренинг центарот само го подобруваме, секоја година го освежуваме. Нашите луѓе, нашите ментори со менторите од училишто соработуваат. Ние ги знаеме у таа соработка кои деца се со подобри вештини, па можеме да ги искористиме подобро. И дури сега со сегашниот директор на училиштето разговаравме дека можеби тоа беше во време кога дуално образование нешто се збореше, ама немаше ништо од тоа. Значи збориме за период во кога апсолутно немаше ништо од тоа. Сега кога се приближува со дуалното образование, ние можеме овој тренинг центар да го усовршиме и дури пософистицирана опрема да ставиме, па таму тие понапредни ученици кои што ќе бидат и кои ќе ги идентификуваме, кои што се поспремни да можеме да ги обучуваме за повисоки позиции и едноставно да ги усовршуваме. Тоа да не биде едноставно базичен тренинг, него да биде усовршување нивно и да дојдат спремни за пософистицирани и повисоки позиции. И јас сум убеден дека тоа ќе го направиме. Единствено таков е начинот на кој што
мораме да действуваме и ние нашиот развој не сме го завршили, значи нашите проекции се уште развој наредните години, така да неопходно е да го тоа направиме. Така. Повеледија, секако. Со нас денес на панелот е господин Гоце Савев, колега на директорот Спирко, кој уствари учествуваше во овој панел, ама ова е после last minute change да направивме, затоа што он директно учествуваше во таа активност. Така. Господин Гоце. Така, погрешно ве најавив се, извинувам, меѓутоа во сценариото така беше најавено. Во секој случај, благодарам што денес сте тука со нас. Може ли, еве ово што го кажа и господинот Сашко, да кажете од аспект на училиште, од аспект на ученици и професори кои што директно работат на едукација на стручен кадар во средно стручно училиште, како ова се рефлектира врз вашето работење и што всушност се случува во рамките на оваа соработка, конкретно во училиштето? Конкретно за проектов имаме, да речеме, ексклузивно позитивно искуство. Во делот на нашата соработка со компанијата Анфернол започнавме доста скромно, како една обична идеја, ајде да соработуваме, но сега веќе односите се издигнати на многу повисоко ниво. Искуството како искуство во едукацијата на кадри за компанијата е одлично за нас. Имаме именно доста голем простор во самото училиште, имавме можност да ги замолиме да инвестираат, го направија тренинг центарот, благодарни сме за тоа, еве и јавна благодарност до господинот Наков Сашко и се надевам дека самата соработка ќе продолжи. Училиштето има извонредни перформанси, добри стручњаци, добри луѓе кои знаат да вложат доста енергија и труд во самата едукација, но и во инженерскиот сектор. И се надевам дека ваквите можности кои што ги реализиравме со помош на USAID и со Дејан и целата екипа, ќе дадат дополнителен импулс, позитивен се разбира, за понатамошен напредок на училиштето и нормално на самите едуцирани кадри. Колку овој центар за едукација, пристапот до новата технологија, до квалитетни едукатори влијаеше и влијае се уште во изминатите години да се зголеми интересот на основците да дојдат да учат во средно стручно образование, конкретно во вашето училиште? Дали ова привлекува повеќе деца? Да, тоа секако. Ние сме специфично училиште, значи нашата основна дејност е средно стручно училиште, значи не сме како гимназиските училиште, тоа е така еден интересен феномен, но имаме, за разлика од сите училишта, одлични перформанси, што како персонал кадар, така и во делот на градбата што имаме. Значи имаме огромен простор и тој простор може да се искористи. Имено имаме училишта средни стручники што кубурат со простор и тоа е веќе така помалце проблем за самите училишта. Ние тоа го немаме како проблематика и затоа се обидуваме да контактираме со компаниите кои што се разбира се заинтересирани да вложуваат во училиштата, да може да напредуваме и ние како училиште и да може да ги привлечеме што е можно повеќе децата да бидат заинтересирани за средно стручно образование. И се надевам дека и во иднина, тоа беше како позитивен момент тогаш, но и во иднина ќе дадеме свој допринос со својот пример за соработка, да може да ги привлечеме учениците како наш, да речеме, иден кадар. Дали успешната соработка со Анфенол иницираше интереси кај други компании, затоа што има и други инвеститори и домашни компании во регионот во кој што вие работите? Дали веќе има и од страна на другите компании интерес за соработка со вашето училиште? Да, веќе и самите општествени појави си го прават своето. Значи, развивме соработка и со локалната единица на ЕВН, нашите, да речеме, локални компании, поранешниот Руен, големиот бренд Руен, исто така соработува со нас. Повеќе компании се, да не ги набројуваме сега сите, но сепак тоа беше
еден одличен импулс и за самите компании да изразат свој интерес за соработка со училиште. Ви благодарам многу. Еден доста интересен и успешен пример на долгорочна соработка со USAID е компанијата FX3X, добро позната по експертизата во изработка на визуелни ефекти за холивудските продукции. Господинот Даниловски е заедно овде со нас онлайн. Кажете ни, спроведовте со проектот обука за вработување, кои се резултатите од оваа иницијатива и како и во иднина ја гледате одржливоста во креирање на работни места, конкретно во индустријата во која што вие делувате? Господине Даниловски, повелете. Благодарам, Елиса. Доста интересно искуство беше соработката со проектот. Ние започнавме некаде непосредно пред короната, го планиравме овој проект. Меѓутоа мораше да се одвива за време на короната и сите локдауни што се друго имаше. Од друга страна исто така амбицијата беше како за пред корона, имаше огромен пораст на индустријата 2019-2018 и се појави огромна потреба за нови кадри кај нас. И потоа се запре и имавме тога интересни моменти и со Дејан разговаравме околу како да се продолжи. Решивме, окей, ќе продолжиме што и да е. Добро истуркавме. Имавме супер поддршка и од USAID и од нормално посебно од проектот. И едноставно успеавме да обучиме добар дел од групата која што можеше да веќе директно да се вработи кај нас. И што беше интересно, веднаш после короната уште појако тргнавме во правење нови филмови и има можност и младите, кои што новите артисти кои што беа обучени од преку овој проект, директно за прв пат директно да работат на нови филмови, што не е вообичаено, мислам, обично треба повеќе месеци, меѓутоа така се погоди. Генерално FX3X е компанија веќе 25 години постои и не постојат реално формална едукација, не постои за потребите на нашата компанија, веќе визуални ефекти, и не е толку застапено во Македонија. Така што добар дел од нашите потреби, односно речиси целосно, изволуваме со обука на нови луѓе. Генерално во повеќе наврати соработувавме и со USAID, и тоа имаме и наши тренинзи во меѓувреме правено. Така што оваа соработка беше одлична прилика да ја зголемиме соработката и тимот. Во рамките на ова го оформивме и го интензивиравме работата на нашиот тренинг центар VFX Nest. И сега веќе од септември започнавме со нова рунда, самостојно што правиме обуки за директно за вработување. Веќе 60 студенти и планираме да продолжиме и следна година со нова рунда, што се вика. Така што, да, мислам, искуството беше многу добро. Необично, ама во секој случај одлично испадна. Мислам, добар дел од наставата мораше да се изведува хибридно, ремоут, односно од дома и непосредно во нашите простори, така што мислам дека фино поминавме со овој проект. Накратко, каков е интересот на младите за се заинтересираат за оваа професија, да се преквалификуваат на некој начин? И од друга страна, колкава е побарувачката од странските продукции за услугите кои што ги нудите? Вака, значи, интерес кај младите има, затоа што сепак е интересна работа, не е вообичаена. Тоа пак за обемот на работа, посебно минатата година беше драматично зголемен, или
на шведско ниво многу повеќе филмови и серии се снима за да надокнадат студијата за паузата што беше за време на корона кризата. Ние веќе се зголемивме на некој начин, станавме помлади партнери во една голема групација за визуални ефекти светска, CineSet, и ние имаме доста големи амбиции, значи треба практично за 5 години да зголемиме екипа за 600 луѓе, што доаѓа некаде околу 120 нови артисти годишно. Така што интерес има, потреби има, така да. Имаме нов сегмент во кој што може да се развива работна сила. Господинот Дејан сака да го искористи вашето присуство па да праша нешто. Добар ден, добро вечер, како е? Добро утро кај тебе. Сакам едно прашање да прашам, пошто нешто спомна на почеток. Дали мислиш ако се верификува тренинг програма за вакво нешто, ќе ви помогне вам како компанија? Секако мислам, ако е формална едукација, значи, што викате every little helps, ова не би било баш малку. Ако се верификува таква програма која е во званично образование, мислам дека ќе има многу повеќе луѓе кои што ќе бидат барем до некој ниво спремни и полесно ќе бидат да се дообучат. Така, да, доста сме задоволни од оваа сезона сега, меѓутоа не стално доаѓаат луѓе со предзнаење. Така што мислам дека дефинитивно би помогнало така нешто. Благодарам многу. Во поглед на унапредување на стручното образование, стручните квалификации кај младите, фактор кој што влија и спроведува програма за дуално стручно образование е делегацијата на германското стопанство во Република Северна Македонија, и тоа од 2017 година, која што се вика Skills Expert, а чија што цел е да им помогне на компаниите од индустријата да обезбедат стручни квалификувани работници преку спроведување на системски елементи од германскиот модел на дуално образование. Нешто повеќе околу ова и конкретните ефекти кои што моделот и програмата ги дава во нашата земја, од господинот Мартен, сповелете. Yes, thank you for giving me the opportunity to join you today. I would say this dual vocational training, which we have started in a group of 12 companies as we are right now in 7 cities. We have managed at this stage to have 530 apprentices in this scheme, and what makes us, let me say, special is very simple. Vocational training by its origins in Austria and Germany is public-private partnership, and so you need the private sector, you need the public sector, which includes of course government and schools, and you need the chambers of industry and commerce. Why do you need the chamber of industry and commerce? Because that is the body, the institution, which is govern the whole system, which is doing the quality control of the vocational training. So in 2017, when we started here, we were visiting companies and we checked out what their demand is. So it's purely demand driven by companies. We realized that some companies like Drechselmeier, like Marquardt, they already did training. They did informal training to students from middle schools. And so we were asking them, how can we help you? We were not telling them what they have to do, we were asking, how can we help you? And one of the issues was formalization, and the other part was also how to be competitive to gymnasium grammar school. Because what we do is we are having 2 professions. This is one technician for machines and one is mechatronics, and these are highly sophisticated professions. So we are not targeting vulnerable students, we are not targeting let's say at the bottom of society, not at all. We are going for very smart young students which are having their talents in technical fields. And so what was our step? We realized, okay, mechatronics would be the #1 profession, and we had to find a compromise between what is offered by the government in terms of legal framework and what
companies could provide in terms of capacity, plus also what the capacity of schools would have been. And so we did select the schools which were already collaborating with the companies, and we were lucky enough to be in a situation that the country had a new government. They were open-minded in terms of having a focus on more employability, labor market, and not so much the academic education. I mean, if you have an industry driven just by NGOs, you can have 100% graduates in sociology and law and economics. That is fine. But here we are in an industry-driven nation, which is having jobs available in the industry sector. So the companies more or less said, yes, we agree on maximum 50% in-house training. And that is of importance because the students are partly trained inside the companies, and they have a curricula which was adjusted. We did also lobby work to upgrade and to adjust the educational framework, the law. And the capacity among the companies is basically this kind of group, these 12 companies, they can maximum manage 50% in-house training based upon the capacity, the quantity of students or apprentices they have. So it's a 4-year course. They are attending 4-year classes plus 3-year in-house training, and these final 3 years, they are at the end having a practical in-house training of 50%. And what makes us special is that we have managed to agree among the students, among the schools, the companies, and us as the chamber representation on final exams. So we every year develop new exams, a curricula of exam questions, and we have parallel to the government exams, A-levels, our final exam. And I can tell you, this year we had our first generation having the final exams. And we had 32 apprentices, and 15 or 16 passed. And their marks were not really so well, but they passed. It was the first year, and I guess that's also common to have these kind of results, and it shows we are not giving away any exams. So all of them got their A-levels at school, so that I would, maybe I'm a bit cynical, but it's a giveaway getting A-levels at a public school. We don't do this. So the student or the apprentice who is passing our final exams has really to pass a certain standard. And that standard is agreed on the companies, us, and the schools. And this is a private certificate. And this will have an indication of really employability and a kind of capacity. And I guess that makes us a bit different. And so these 12 companies have agreed on certain standards. We develop the final exams, and we hand out the final certificate. So that is what makes us maybe a bit special. Благодарам многу. Дали од публиката имаме од некои прашања, коментари или можеби други искуства во насока на развој на работната сила? Повелете дали некој сака да се приклучи во дискусијата? Повелете господинот. Микрофонот само почекайте го, молам. Здраво, добар ден. Најпрви еден поздрав до сите присутни, до панелистите и до организаторите, нормално. Тоа што ме интегрираше да го земам зборот е, јас доаѓам од компанија што се занимава со транспортната индустрија и навистина ова гранка од економијата трпи големи проблеми во човечкиот ресурс. Според испитувањата во Европската Унија, бидејќи во Македонија не сум запознат дека има некои испитувања, секоја пета позиција на возач е празна и не е пополнета. Мислам дека во нашата земја тоа слика е уште полоша, бидејќи од искуството од самата мојата компанија но и во другите компании, ова професија, освен што е дефицитарна, фактички е и застарена, што е еден проблем голем.
Например, кога ќе аплицира возач кој е на 40 години, ние го сметаме за млад возач фактички, бидејќи достигната е во тие граници што е 50 години, 55, па имаме дури и пензионери кои работат на оваа професија. И многу е битна соработката на приватниот сектор со, значи во партнерство со државниот и нормално и граѓанскиот сектор за некои професии кои ни се дефицитарни, да се вложиме сите заедно за да успееме со разни проекти и од USAID и од државата и од самите компании да инвестираат во таа насока овие професии што се дефицитарни, зашто кога објавуваме оглас за економист, правник или некои други професии, имаме апликации каде што можеме да бираме. А за возач стои нон-стоп огласот, а немаме пријавени. И затоа сакав да дадам еден придонес да се мисли во таа насока, да се направат проекти кај што ќе може и овој и транспортната индустрија да биде опфатена со вашите проекти и нормално за да имајќи предвид дека транспортот има големи влијанија во развојот на економијата, бидејќи сето ова глобално село кое е направено овој период е како благодарење на разменување на стоките, услугите и така натаму. Благодарам за... Благодарам многу. Некој друг дали сака да се приклучи во дискусијата или прашање некој? Доколку нема... Може да искоментирам за... Така, може. Само сакав малку да искоментирам, бидејќи токму на паузата разговаравме со колешката ваша за транспортот. Една од првите компании кои што ги сретнавме во делот на Private Sector Engagement беше Даути. Даути имаат и у тоа време се сеќавам оние финансираат дозволата. Значи, пари даваат за да добиеш дозвола да станеш шофер. Нема интерес. Се враќаме назад кон анализата на кои се можностите во таа индустрија и ако реално има можности, предпоставувам што се случува. Имаме дрейн, како што имаме многу други индустрии, луѓето одат на запад, работат на запад, пошто тамо луѓето данец од германец, од французот неќе да вози, па ние возиме. И тука се отвора дупка кај нас. Сега кај нас треба да се изанализира кои се можностите и нормално, ако има можности да се испромовира, се враќаме повторно назад на промовирање на кои се потенцијалите на таа професија, затоа што не е тешка, ама и не е ни лесна таа професија. Така да, ја мислам дека решението е некаде измеѓу поддршка и промоција на кои се потенцијалите. Благодарам. Верувам дека со оваа дискусија ќе дадеме малку повеќе придонес да се отвори темава која што е навистина битна кај нас. Слушнавме за поединечни примери кои што се позитивни, меѓутоа прашањето е што понатаму, прашањето е кои се научените лекции од вашите примери, меѓутоа и кои се клучните предизвици со кои се соочуваме и каде што државата или одредени субјекти може да помогнат. Господине Сашко, сакавте да земете збор во оваа насока? Се извинувам само кратко. Ја би сакал само да дадам подршка на излагањето на господинот, бидејќи ние како компании инвестираме, се развиваме, имаме голем обем, и тоа ни требаат превозници и секој дека апсолутно имат подршка од нас и ако било како можеме и ние да помогнеме сме тука. Меѓутоа подршката е секој од наша страна имате. Кои се клучните лекции од примерот кој што го споделивте со нас? Претпоставувам и не е изолиран, меѓутоа конкретно од вашиот случај, кои се препораките што би ги дале на бизнис заедницата во поглед на развој на стручна работна сила? Па да продолжат да барат решенија, да искористат својата мрежа на контакти, своето искуство, искуствата на другите и да барат решенија. Не да чекат дека некој друг стално ќе помогне. Ако сами не си помогнеме, тешко дека некој може сите работи да ни ги реши и да ни помогне. Меѓутоа, едноставно, повеќе проактивно да се реагира, да се искористат сите искуства на другите, нетворк, мрежата која што имате на контакти, на луѓе, искористете се и делувајте, не чекајте.
Во оваа насока, господин Даниловски, во поглед на проактивноста, верувам, вам не ви недостига. Меѓутоа, кои се и клучните предизвици, но и главните можности кои што ви стојат на располагање конкретно еве како индустрија и како компанија која што отвара еден нов сегмент во образованието во Македонија? Се предизвиците се нели можности. Генерално значи ние продолжуваме веќе и самостојно со овие тренинзи. Се разбира дека ова е нашата индустрија е базирана на луѓе, артисти, кои што треба да добијат соодветна едукација. Се убедуваме колку што нели во рамките на нашите можности да едуцираме што можно поголем број на луѓе. И нели затоа и се трудиме што е можно повеќе луѓе да ги влечеме и со тоа да ја зголемиме и нашата компанија по големина, меѓутоа да биде и по конкурент. Така да. Се продолжува во правецот. Благодарам. Дефинитивно. Так. Господин Гоце, каква порека ќе дадете еве и до образовниот систем? Значи, соработката со компаниите е отворена, постои тој интерес, недостигот на работна сила е евидентен. Што може како позитивно искуство да се научи од примерот на Гошо Викентиев од Кочани? Знаете, многу е интересно во едни вакви околности, општествени околности, да се коментираат различни работи, особено во делот на едукацијата на кадар, но факт е дека ние се трудиме максимално да го доближиме едуцираниот кадар до компаниите и тоа е одличен момент за да може да се направи една поблиска соработка. Во контекст на ова што го потегнавме како прашање, се спомена транспортот и така натаму, ете една покана до сите компании кои што имаат таква можност. По игра на случајноста нашето училиште негува и профил шпедиција и транспорт. Тоа значи дека учествуваме активно и во едукацијата на таков профил на кадар, да направат или да се обидат да направат една поблиска соработка самите компании со училиштата. Ако не се лажам, тука во Скопје Асус Боро Петрушевски беше едукативен центар кој што се занимава кој го третира практично сегментот со обраќај и транспорт и врски. Да се направи една таква комуникација поблиска меѓу компаниите и училиштата, за да може што е можно по-добро да се адаптираат програмите, особено во делот на дуалното образование, да завземат што е можно поголемо учество самите компании. Така да, тоа би било цел. Дискусијата ќе ја завршиме практично со дуалното образование. Она што го почна делегацијата на германското стопанство, односно укажување на бенефитите од германскиот дуален систем од 2017, во државава последните неколку години поинтензивно се бутка и од страна на Министерството. Кои се вашите препораки, еве, како луѓе со искуство од Германија, ова што е почнато, како да продолжи, колку може да се интензивира? Господин Мартенс. Well, thank you again for giving me the opportunity to give a statement. I mean, we also have challenges on the labor market in Germany, and I guess the Bologna process has significantly not improved the situation on the labor market. And when you are expecting upcoming generations only entering universities, you will create poorly paid jobs for them in parts of the service industry, which keeps them poor, most likely. And you will have, that's also what we already face in Germany, so you have a part of the population in service industry, like insurances or banks, which are getting lousy paid. And you have people in sectors like craftsmanship, like plumber, electricians, and so on, who are making a fortune, and who are the clients of Porsche and BMW and Mercedes dealers, and who are
constructing their new big houses, but they are definitely not working in the service industry. So they are their talents are in technical fields, and I guess for parents the best is to see what the talents and the needs of their kids are, and to let them do what they are really capable in. And if someone is having talents in techniques or in more science-related subjects, please improve the talents and follow the wishes of the child. I'm not saying that someone who's studying law or politics would not make it, but it's definitely very risky. So be focused on what really is needed in society, and maybe don't care so much about the peer group pressure. Благодарам. Сенјаневски гледано од денешна перспектива, на крај на ден добро беше што влеговте во овој сегмент на интервенција, кој што исто така е на некој начин private sector engagement. И кои би биле, лекциите научени од ова? Да, мислам, искрено пробавме некои работи, затоа што не се работи само за овие две интервенции, имаме 4-5, па доста научивме од нив, но си го најдовме и местото, затоа што, како што реков, ние многу у една специфична пазарна нишка, затоа што тоа е многу голема тема на разговор и бара сериозно голем проект. А сепак, ова ние што го работевме може да продолжи да се работи, единствено што треба да му смислиме, значи кај Амфенол, кај Гошо има некоја одржливост. Значи го има тој тренинг центар кој утре може да се користи понатаму и од Амфенол и од потенцијално некој друг. Треба да смислиме, затоа го прашав Кристијан, дали верификација на обука, да смислиме некои модели каде што тоа ќе биде одржливо, ќе може да се случува на ongoing basis. Зашто? Затоа што факт е дека у било кој сектор ние создаваме луѓе, но и ние губиме луѓе. И ние треба да бидеме свесни за тоа и у математиката да го пресметаме и тој момент. Значи ние постојано ќе треба, например, кај него ќе постојано ќе треба да се создаваат луѓе. Така да, верувам, имавме доста добри лекции научени и се надевам дека ќе имаме можност во иднина да ги примениме. Така. Иако многу кажавме и на оваа тема, благодарам и на учесниците на овој панел, како и на претходниот, многу кажавме, меѓутоа сепак за крај би го замолила Јаневски како директор на проектот, кој што со денешната конференција практично го привршуваме, да даде еден краток сублимат на се што е кажано од денешнава конференција. Добро, немам... Ја само... Дејан, извини, кратко. Има прашање? Се извинувам. Ја мислам само нака. Извинете, искрено ме поттикна да се вклучам, бидејќи доста не споменува во последнава панел дискусија. Јас сум Валерија Ташковска од Асоциација Макамтранс, значи представник од транспортниве компании. Би сакала само да го искоментирам моментот каде што, да, недостаток на работна сила имаме секаде. Проблемот во нашиот сектор се возачите. Меѓутоа, иако оваа тема е доста дискутирана и доста работи сме се обидели да ги направиме, засега немаме добри резултати. Најмногу поради тоа што во конкретниве и останативе некои индустрии имаме можност, особено со дуалното образование кое што е за секоја почит и е многу добра работа, меѓутоа ние се соочуваме со проблем каде што или треба премногу да се вложи, кое што се надевам дека во иднина ќе го направиме, зборувам премногу вложување во тие веќе тоа зборуваме, бидејќи не можеме да ги пуштиме среднисти во возило кое што е над 3,5 тона носиво, зборуваме веќе за товарни возила кои што се со поголема, кои што бараат исполнување на одредени услови. Представникот од средното стручно образование го спомна соработката со нивната насока, меѓутоа сметам дека немаат насока возач. И според нашите истражувања, искрено, може би веќе во ниедно средно стручно нема насока возач. Тука имаме проблем, се соочуваме со тоа дека ние и да вложиме во некоја обука, ние не можеме да направиме таа практична обука, бидејќи имаме потреба од исполнување на премногу услови, имаме потреба од стекнување со категории. Значи пред се тој среднист треба да има Б категорија. После тоа има веќе година дена каде што треба за да полага за С категорија, па Е категорија, за да можеме ние да го ставиме во возило, да може тој
тој ученик, тој среднист, без разлика да може да вози и веќе од помали години да ги учиме, да ги оспособуваме за да навлезат во оваа индустрија. Тоа е она што всушност се соочуваме, затоа кај нас и таа граница која што веќе се е потешко е, се поголема е, значи имаме премногу кои што заминуваат во пензија, имаме голем недостаток не само кај нас, туку секаде во светот е проблемот возачот. Постојат симулатори кои што искрено чинат премногу, не може да си ги дозволиме, еве ние како асоциација не би можеле да направиме таа инвестиција сами. Се обидовме да направиме преку субвенционирање од страна на државата во руралните средини да се даде еден мотив и да се каже колкава всушност искрено и колкав бенефит би имале доколку станат возачи. Да, не е лесна професијата, меѓутоа финансискиот дел е доста задоволителен, возачите земаат доста големи примања. Тој тренд се повеќе расте, особено заради тоа што имаме одлив на возачи и надвор од државата. Така што еве еден апел, се надевам дека во иднина ќе можеме да го направиме тоа со вложување преку симулатори, преку донатори и самата држава и самите компании во средните училишта, кои што исто така би требало да ги вратат насоките кои што им фалат, односно насоката возач, затоа што не станува збор само за недостаток како кадар, мислам, се соочуваме и со тоа, меѓутоа имаме веќе верификувана програма на која што работиме, за да ги оспособиме и практично да ги остручиме оние кои што треба да работат како референти за логистика. Тоа е веќе една друга страна, на која што успешно реално можам да кажам дека работиме. Благодарение и ние на проектот на USAID го започнавме ова. Меѓутоа во делот за возач потребни се многу поголеми промени и законски измени, особено еве едно прашање до сите и во делот на дуалното образование и во делот на соработката меѓу компаниите со училиштата, дали по завршување на тие обуки имаат некаква можност за задржување, зборувам правна можност за задржување на тие кандидати за да останат и продолжат во таа компанија да поработат барем одреден период, временски период. Затоа што кај компаниите, транспортните компании многу често се случува некој кој што е обучен наоѓа подобра солуција, веќе сите реално одиме кон трендот на иселување од државата за жал и заминуваат надвор од државата, така што тоа што е вложено од страна на компанијата, знак прашалник е колку е вратено. И дејан само еден коментар, представникот е од Даути. Компанијата. Да. Благодарам. Климна со глава сватив, да. Благодарам на забелешките. Уште еден коментар имаме овде во првиот ред, повелете. Здраво, јас сум Ѓорги, доаѓам од Високиот комесаријат на бегалци при Обединетите нации и гледам една ситуација каде што од една страна поради немање на доволна работна сила, голема миграција надвор од државата, приватниот сектор мака-мачи со наоѓање работници. Од друга страна, во оваа држава имаме одреден број на луѓе кои што имаат статус, кои што се дојдени од други земји и тие луѓе се носат своји вештини, своји знаења и би сакале да работат за да се обезбедат себе одржливи, да се обезбедат својата иднина и да гледаат Македонија како земја во која што тие би можеле да гледат семејство, да останат и така натаму. Така да би прашал кој е интересот на приватниот сектор да ги вработи овие луѓе, да ги реквалификува доколку е потребно и дали е доволно битно за коморите, стопанските комори, бизнис асоциациите да се гледаат овие луѓе како потенцијална работна сила за македонскиот приватен сектор. Ѓорги, интересот е многу прост, профит. Ако нема профит, нема интерес. Така да, ако е дојдено, како што рече Амфенол, немаме транспортери, тогаш интерес ќе има, инвестиции ќе има, а тогаш и коморите ќе се вклучат, затоа што интересот на комората е да ги обслужуваат своите членки, а тоа се компаниите. Проблемот, ја мислам, лично моје мислење, зашто немаме шофери? Па затоа што ако Маск биде успешен, нема да имаме потреба да имаме шофери. И сега тоа оди нагоре, ама гледате малце, не гледаме 2 години, гледате 20 години унапред, 25 години унапред, така? Шоферите стануваат се помалку платени во Европа. И значи, европјаните не сакаат да бидат шофери. И тука улетуваат балканците, ние, бугари, ние идеме тамо.
најаднаш тука се прави вакуум, а тука ние не можеме да ги платиме тие пари што се плаќаат на запад. Каде е решението? Јас мислам дека искрено да млади деца тргнати од мобилен да сватат колку заработува шофер. Мислам дека ќе го сменат своето мислење, но и затоа реков, ние работиме тренинг, брзи интервенции, тренинг for employment. Ова вие што го викате, ова веќе јас сум имал и Б, и С, и Д, и знам што е патот за одење. Тој не е краток пат, не е брз пат, бара искуство, бара здравие, бара свашта, затоа што е одговорност голема. Така да јас мене ми е жал, јас ги викнав и на пример голем проект на швајцарците и фори кои што работат на овакви проблеми и законски решенија и така натаму, но они се на годишно планирање не успеа да дојдат, но тоа е прашање за нив. Не верувам, не знам, и ние у нашиот проект со тоа не би имале време и можности, немаме ресурси со тоа да го решаваме, затоа што тоа е сериозна работа, Валерија што спомна, затоа што е регулирана активност, не може било кој шофер да биде. Еве господинот Мартенс, претпоставувам дека оваа тема заслужува посебна конференција. Господин Мартенс, повелете се коментар. I just wanted to answer towards the question related to the truck drivers. Let me be a bit cynical, but you have to lobby conscription army in Germany again, because the soldiers did all the truck licenses in the German army and the Bundeswehr, and when they were leaving the Bundeswehr, they did also some jobs as truck drivers to to bridge the gap to get another job. So it all has some reasons why you have a lack of drivers, because also in Germany you do not have these opportunities anymore to get a driving license free of charge, which costs you 7,000–8,000 euros. So that was a giveaway from the German Bundeswehr. That all has impacts which might not be seen or they are not visible here, but this is where it started. Благодарам. Сакате уште една забелешка? Да додадам само. Повелете. Врзано со правната основа на прашањето беше дали имаме правна основа да ги обврземе децата кои што се на тренинг или на обука. Не го правиме тоа и немаме. И тоа зависно од деноста може да барате други начини како тоа да го решите. Сега ќе ги мотивирате на некој друг начин и не знам, порано они не можат да возат одмама, не знам, веројатно би можеле да патуваат па со возачите и со возила. Не знам, тоа е друго прашање, ама немаме правна основа, а врзано за прашањето за бегалците, односно луѓето кои се иселени од своите земји, па да, секако, ја ги повикувам и колегите мои кои што стално нешто имаме недостиг, ба добро, дај да го решиме тоа, да најдеме да ги канализираме. Посебно сега ситуацијата со Украина е навистина алармантна и тие луѓе од хуман аспект треба да им се помогне, а од друга страна компаниите треба да се завршат својата работа па да имат и бенефит од тоа. Ние сме релативно блиски со нив и по менталитет и по традиции некои, мислам дека е тоа апсолутно треба посериозно да се итно да се занимава. Требаше и до сега, бидејќи тоа е еден по мене е голем потенцијал и таму треба да се гледа иднината. Дејан што збореше за 20 години. Ние за 20 години мора да размислиме од каде би била таа база на луѓе кои што би работеле, бидејќи Македонија ако сакаме да се развива и ќе се развива само ако обезбеди иднина покрај другите работи на кадар. Благодарам многу, се заблагодарувам на денешните панелисти, на вашето учество и одвоеното време. Го замолувам само господинот Дејан да остане на сцената за завршните коментари и доделување на благодарниците. Ви благодарам многу. Добро. Уклучен. Добро. Пред се ви благодарам на сите што присуствувавте тука. Сега би сакал да искористам оваа можност да дадеме малку една благодарност на луѓето кои што учествува во самите панели, во самата работа на настанот. Бидејќи знам дека господинот Мартенс
треба или одма замина? Не, тука е. Господинот Мартинц треба брзо да се замине. Ќе го повикам него прво. А господин Сашко Наков, директорот на Амфенол. Господин Спирко Златков, директор на школото Гошо Викентиев. Господин Александар Мариновски од Кули, што направи нешто што пробуваме од 2003 да правиме, нели? Full package. Господин Стево Пивковски, еден од хероите фармери кои што сериозно инвестираат и сваќаат дека ова е бизнис, не е хоби. Господин Виктор, ја ова е за Ѓорги, ама знам дека Ѓорги. Значи, одлична соработка со млекарата, мада имавме одлични соработки со сите млекари на пазарот македонски. Синиша Стефановски. Ајде си. Фала ти, Синиша. Сега ќе заврши. Ја не би ве држал многу уште, значи во ова време со сериозни предизвици, не многу убави вести, убаво е да се слушнат некои позитивни примери, да се мисли малку напред, да се тргне таа ноиз, што се вика, на страна. Ќе ве пуштам, долг ден беше, само сакам една работа на крајот да кажам, е дека ниедно вработување, ни 1% немаше да виде докога не беше целиот тим на USAID. Па сега ја, ако можам да се потам, можете и вие горе да се качите. Јас знам кој е тука, кој не е, ја ќе ги прозивам сите, ама сите, цел тим, така да ќе се качувате горе. Значи, знам дека Миријана Македонска, нашиот прв директор, кој го трасираше патот на ова 5-годишно патување, не е со нас. Наташа Лазовска, она ни беше менаџер на првиот, да речем, грантовската програма. Марија Танасовска, мојата сегашна колешка, која што уште се забавља со пристап до финансии, и незината десна рака, една без друга не идат, Сара Василевска, која што уште е така. Еден, како би кажал, перфектен професионалец во делот на МЕЛ, Маријана Шоковска, која воспостави систем и обучи едно чудо луѓе после неа, за да може тој систем да го следиме. Иван Мицковски би рекол еден виртуоз во пишаниот збор и графичкиот дизајн, кој исто така учи и научи едно многу доста луѓе. Сара Каевич, која што не е со нас, она превзема аутрич функцијата усред пандемија и без да не знае, без да не види, знаеше што се дешава, така многу добро се снајде. Се разбира, Димче и неговите гумени чизми, што ги познава најголем дел од 100 фармери со кои што работевме. И конечно, едно младо дете што почна во аутрич, па влезе во мел по негов избор, па влезе во кодирање, па ни го дигитализираше системот на мел, си ослободи 5 сати да може да му натрупаме уште толку работа, Ѓорги Димевски. И конечно, посебна, да речем, љубов и благодарност до луѓето што останаа до крај.
нашиот агрономски специјалист Тамара Тодоровска, што покасно ми се приклучи. Мојата де-факто десна рака едно време со набавки, документи, Јасна Димовски. Човекот што го превзема и мел од Ѓорги и добро се бори со него Стефани Гиевска. Еден храбар дечко кој што почна од финанси, отиде на мел и на крај го заглавивме во комуникации и аутрич и ова голем дел од ова немаше да биде овака ако не беше он и партнерот Сврна и нормално, односно Делијан Бузунов и неговата десна рака Ксенија Трајковска и на крајот фактички десната рака, заменикот директор на проектот и нашата банка без која што ништо од ова нема да платиме, ни ручек нема да платиме, Светлана Антич. Ве молам за една групна слика. Ви благодарам уште еднаш за времето инвестирано во овој настан. Се надевам дека нешто научивме и до следно видување. Пријатно. Ако може да се извинувам.